Stadion. Контакт телефон 397-717. Стадион. Гледајте радио на канал 77.com.mk. /YouTube. Добро утро, Македонија. Канал 77 специјално за вашата вистина. Секој сабота од 10 до 12 часот емисија Стадион. Денеска наши гости Панчо Минов, пратеник од Гром, Кавадарченец и Еса Тракиш, Скопјенец. Стар Скопјенец. Само толку. Толку за тебе. Аналитичар, политичар, како да? Обишен граѓанин со став. Иначе денеска треба си имам кај Пано горе у Крнево. Кај Тоше. Покранете, ако следеш, кога ќе завршим, ќе идеме заедно. Јара ќе прават. Зборуваме за тоа што е актуелно и ќе биде актуелно до 31 септември. Тоа е референдумот. И тоа на почетокот мора да прочитаме некои теми кои се актуелни. Оваа недела започна судењето за 27 април, крвавиот четврток. Има различни коментари, доста жестоко е. Имаше и протести на почетокот. Има малку нестраните, како да не ги сваќаат адвокатите, многу од тие луѓе кои што сега ги бранат, оние кои што се обвинети, предходно бараа што поголеми казни, бараа преиначување на делата и така натаму. Меѓутоа тоа е работа на адвокатите кои се експерти на телевизија да зборуваат темно, а која се во функција на одбраната треба се да вложат за да го спасат тој што е обвинет, кој што им е клиент или да му е намалат колку што можат казната. За Дуковски конкретно се оди. За почето, кои се вашите коментари околу тоа што го гледавте овие денови? Вие, господине Миров, бевте во собрание тогаш? Да. Не сум ве видел на телевизија да зборувате за тоа, а ретко си се на 24 вести. Ке додеска, мислам, еднаш бевте гостин, после тоа не сум гледал, не сте имали прилика да зборувате за денес. Најпрво да ги поздравам слушателите на оваа емисија. И гледачите на интернет. И гледачите на интернет, која е многу гледана и во нашиот район Тиквиш и Кавадарци. И сам слушана. И ние во континуитет е втор пат расправаме за актуелни теми преку оваа ваша емисија Стадион. Прво беше за отписот на камати за стари долгови. Сега еве за актуелната тема за референдум. И по однос на конкретното прашање сакам да ви кажам дека на 27 март април, да. 27 април. Травен април. Април? Да. Имаше една состојба која што како пратеници внатре во Собранијската сала на континуитетот на реакција на граѓаните пред Собраније се случи тој настан. По однос на нашата состојба внатре како пратеници, ние ги прифативме тие, да кажам, протестанти, граѓани во големата сала, каде што имаше и говори, песни, еуфоричност во однос на патриотски дух. И целта беше случувањето по однос на изборот на председател, заштита на суставот, уреден и отправен систем во Република Македонија, и ја тоа така го сваќав. Во однос на моите колеги, јас не е точно дека не сум се произнесил од Собранијска говорница, јас имам произнесено по таа работа, и тогаш кажав и сега тврдам дека, бидејќи лично ги познавам, дека нема во мојата перцепција и убедување и она што непосредно таа вечер го доживеав, дека сметам дека кај истите нема елементи за гонење по однос на делото што му се става на товар тероризм, терористичко делување.
Може би се работе за состојба во која што од еуфоријата на настанот се направени одредени... Значи, да правиме разлика, различни дела се тероризам и она другото за која што се обвинети, загрозување на терористичко загрозување, како беше наставниот поред. Затоа што недумици се појавуваат, ето тоа е уместоста на адвокатите, да придобијат јавноста и преку неја да вршат притисок. И тоа е така и така треба да види. Поистоветувањето со Диво Насеге и со... Не се исти. Не е споредбено, да. И јас така мислам и еве ќе повторам и во оваа ваша емисија. Ја верувам дека тоа ќе го докаже и судскиот процес, дека кај колегите пратеници нема, по моје убедување, елементи на содржаност на кривичното дело кое што му се става на товар. А што треба прекршно, што треба да се го? Јас не би се упуштал у квалификација и што треба, но овакво тешко дело, кое што е санкционирано со висока казна и кое што значи како обележи на делото и загрозување на уставниот поредок, сметам дека напротив, нивното делување беше у насока на заштита на уставниот поредок. И... Заштитата е внатре. Заштитата, ако мислите, спречување на неуставно постапување и изборот на Талат Џафери, ако тие таа логика. Меѓутоа, дали отворањето на вратите е во функција на заштита на устав? Отворањето на вратите сега се смета како еден чин кој што фактички овозможил протестантите да влезат во парламентот и да го направат тоа што го направат. Јас не го оправдувам насилството и тоа што се случи како насилство и тогаш и сега го осудувам. Јас се задржувам само на чиновите на однесување на колегите пратеници. Сметам дека и отворањето на вратите не е убедување, ќе повторам лично, не е елемент кој што е дел од некој план и организирано делување во контексти на последователното тоа што се случи со насилството. Јас така мислам. Би требало да имаме слушател, Еско, слободно можеш, Есе Трајкич. Да зборуваш нова тема, да го пуштиме слушателот. Добар ден. Телефоните се 032-397-707, 397-717 и 397-727. Кратко поставете прашање, ви знаете, гостите, можете и да коментирате. Дали бе слушате? Ало, добар ден. Поверете, слушалките ставите. Па ја го слушнав пратеникот и би сакал да му поставам прашањето. Панчо Минов, поверете. Панчо Минов, дали вие мислите дека со тоа што се случи со отварање на вратите се заштити уставниот поредок? И дали вие како пратеник знаете дека баш со отварањето на вратите се наруши уставниот поредок во државата, бидејќи тоа иницираше рушење? Од кој, по мене, од кој причини? Тоа што се случи после тоа, дали вие мислите дека ќе работеше по собранието нормално, доколку Зијадин Села починеше или доколку беа претепани претелиците на СДС? Дали со тоа не немаше да биде суспендирана демократијата? Дали со начинот на кој се водеше до тогаш седницата, не мислите дека беше суспендиран уставот и правото во државата? И мислам дека баш вашите колеги пратеници, немојте да не правите при очи здрави склепи, се иницијатори и учествуваа во тоа што се случи. Ако они не ги отвореа вратите, нити уставот ќе беше нарушен, туку имаме ние институции, тоа е Уставен суд, па вие како пратеници, ако не се слагавте со начинот како беше гласањето, тогаш ќе требаше да си поднесете барање до Уставниот суд да ја оцени постапката и донесените заклучоци. И јас би сакал само да ве прашам една работа. Дали вие како пратеник приметивте дека свечената изјава, која до тога седеше во канцеларијата на Трајко Велјановски, се најде во вашата сала каде што држите пленарни седници? Како е тоа можно, ќе ве прашам една работа? Како свечената изјава?
Danas većina tijela koja je potpišuje Talat Džaferi. Za klepota, posle za klepota se najdemo stavata. Do papkata, koja donese taja izjava, kjeve molam, da kažete. I zato kjeve molam je da rabota, kjeve molam pratenikoj. Nasukata kjeve, deka se dogovoreni, što? Ja kje mi kažem jedna rabota. Site ovije luge, pa i pratenicite vnatre, što beja, što go blokira raboteđeta normalno na parlamentu, го рушева уставниот поредок баш за тоа. Затоа што зашто нас не убедувате дека начинот на кој действувавте вие како опозиција не беше нарушување на уставниот поредок, бидејќи по кој со Трајко Велјановски ја водеше седницата, кога уставот се знае како предвидел водење седница и се знае која е целта на таа седница. Да се конститира собранието, а не да се кажуваат приказки дали биле легални изборите, дали било ова, дали било она, туку да се конститира седницата. Мнозинство имаше. Дали било на некоме по воља или не било, имаше мнозинство кое имаше право да си го да си ја приучи таа забава, да си избере председател на собрание. Но дали тие три месеца вие како пратеник начинот на кој работевте ги оправдувате? И тој циркус што го правевте со тие реплики на себе, си кажувавте приказки, а и самите не знаете зошто ги кажуваш. Мислам дека, знаете, за овој настан 27 април треба да дискутираме сериозно. Точно дека е организиран криминал, организирано дело, и јас ќе ви кажам по, ако сакате, по елементи кои каде го прекршија уставот. Првите тројца Дамовски компанија, ако не можеа да гарантираат безбедноста на собирот, не требаше да се нафаќаат да уопште го организираат собирот и да носат масата пред собранија. Значи, биде јасно. А другите сите унатре што беа во собранија, си ја знаете улогата кој што каква улога имавте. Но, отом, потом дека ви служи на чест. Благодарам за јавањето. Поздрав. Повелете Минов да одговори на прашањето на слушателите, после тоа Рахиш, коментар, одговор на прашањето и коментар на слушателот. Јас немам намера со мојот одговор по прашањето на новинарот да предизвикувам реакции кои што се со квалификација од типот на коментарот на слушателот. Лично, ако се однесуваат прашањата до мене, она што се случуваше во расправата пред овој немилен настан, јас имам убедување дека делот на изборот на председател и конституирањето на парламентарното мнозинство е една уставна и деловничка процедура и работа која што во случајот беше во неколку сегменти нарушена у однос на правилноста на постапката и одредбите од деловникот. И нашата активност на учество со реплики беше во насока да инсистираме да се почитува уставот и да се почитува деловникот во случајот на избор и конституирање на собранието преку избор на председател, а со тоа и формирањето на парламентарното мнозинство. Јас лично сметам дека ова што е заштита на уставот и нашето застапување во парламентот, моје лично како пратеник и член на опозицијата, беше во насока дека ние како пратеници сме во обврска да го штитиме уставот. Ако уставот одредува дека парламентарното мнозинство се конституира со обавезно учество на парламентарните субјекти кои што во случајот се и мнозинство и малцинство, имавме еден изборен резултат во кој што имавме победа на коалицијата на сега опозицијата ВМРО-ДПМНЕ, и нашето застапување беше дека во однос на изборниот резултат
не е природна коалицијата што се направи на парламентарно мнозинство и со тоа конституирање на парламентот преку избор на председател. Да ви прашам одно, во Словенија следите што се случува? Победи Јанша. И не направи влада. Не може да направи мнозинство. Во Словенија се случуваше. Не е природно, окей, меѓутоа може... Кога јас ова го зборам, кореспондирам со волјата на избирачите. Значи, волјата на избирачите била, зборам сега за македонскиот блок, била во мнозинство, значи, за сегашната опозиција. И преку коалицирање со, да речеме, втората по изборен резултат партија сега на власт, како коалиција, со албанскиот дел на пратеници во парламентот, е една природна реакција на победникот, да кажам условно, да го тоа оспорува, да го негира, и тоа е работа која што ние во расправата ја правиме. Зошто се дозволи така да се изврши избор на председател? Ако мене ме праште, јас бев со став до пратениците, бидејќи тогаш немаше координација на пратеничка група, него тоа се одвиваше во големата сала, ја бев настав да се спречи тој избор. Физички да се спречи. Затоа што председател на парламентот... На пратениците, нека? Пратениците. И на три наврати реагирав, дури и за време... Вие не сте биле доволно информирани. Може. А зашто другите не скокна, ако веќе и тоа е полегитимно? Меѓу себе пратеници може да се тепат колку сака, само народот да не го... Баш така, и тоа е дискутабилното. Тоа е дискутабилното. Јас лично зборам за себе. Јас зборам за себе дека мојата реакција и по однос на пењето на химната од пратеникот од Беса, и тука имав реакција да се тоа спрече. Зошто не се спречи, повторно е дискутабилно. Може да се санкционира тоа. Или да се санкционира. Сега, ако не тога сега. А исто така и при изборот, дека не се врши избор и конституирање на собранието така како што се изврши. Јас лично не знам од каде е свечената изјава, од кој кабинет е донесена, и за тоа не сум информиран, али самиот чин на постапката што се изведи у најмала рака не е деловнички, а со тоа не е ни уставно. По однос на прашањето повторно за моите колеги, јас пак ќе кажам, дека тоа е лично моја мисли. Лично моја мисли е непосредно со еден од нив и седам, стол во стол сме. С кој со Арнодов? Со Сашо Василиски. Со Сашо Василиски. Седиме и верујте ми дека моето силно убедување по однос на него и на другите мои колеги е дека тие со отварањето на вратите не се учесници или немале цел да она се случи со насилството, а преку тоа и крајната ефекти се што сега се става на тоа. Мисли дека има приемен ден за граѓани. Добро. Бевте вие тамо горе, можете да се спречи нешто или не сте толку познат како Грчев за да може да... Јас не ни... Да не настрадате и вие. И јас да ви кажам право, не ни знаев како се доваѓа до пресцентрот. Моите работа од канцеларијата до Собраниската сала и говорница, до салите за состаноци. Искрено да бидам, не сум учествувал на пресконференција и не го знаев патот до пресцентрот. Кога се случуваше тоа најжестокото? Немав представа, нема. Не знаев каде е тоа. А за села, жала, што така се случи, епилогот од неговото напаѓање беше пред моји очи, пред пред клубот на пратеници. Тоа беше една стварно жалост. Че ви спевте на тоа, кога влече? Кога го поставија? А кога го донесува? Кога го донесува, за да се изврши лекарска интервенција. Пред вас? И пред нас, и тука интервенираше некој доктор, поранешен пратеник, сега не го знам името, кој што многу помогна у случајот за него. И Никола... Че не си измислени тие фотографии, монтажи, беше сигурно, на вистина? Сигурно. И доста беше, вака,
бескомпромисно залагањето на Никола Тодоров, тогашниот министер за здравство, кој што инсистираше да преку било кој начин со интервенција на полицијата да се отворе тој влез од клубот на пратениците да се изврше лекарска интервенција на село. Имам уште еден слушател, Рахишке, почекате ма. Ало? Уча сум да чекам. Ало? Повелете. Добар ден. Поздрав за екипата и до гостите во студиото. Мојот став за клучувањето на 27 април минатата година е следново. Доколку на таков начин не се одбереше председател. Јас мислам дека таа конститутивна седница со реплики, контрареплики меѓу себе на ВМРО ДПМН ќе траеше уште 3-4 месеци, а државата ќе одеше, ќе назадуваше и немаше ништо да функционира. А со тоа што влегла и што паднаја во собранието толпата луѓе, тие не беа случајно тука. Тие беа сите членови и симпатизери на сега опозиционата партија ВМРО ДПМН и тие влегла да го спасат Никола Груевски, Сашо Мијалков, Гордана Јанкуловска, Миле Јанакиевски и компанија да не завршат во затвор и да не можат да се процесираат процесите од специалното јавно обвинителство. Знаеат тие по смената на власт дека ги чека затворски казни за што се осумничени. Сето тоа беше така и за тоа не се дозволуваше смена на власт и со можност да се направи покрвав чин за да председателот Ѓорги Иванов следниот период од недела дена прогласи вонредна состојба и се уште овие се задржат на власт и да се организираат по можности нови предвремени избори. Легитимно не е избран Талал Џафери, ја се согласувам, но мораше така да направат, бидејќи ке се кочеше државата уште баеги време. Тоа се случуваше и со други, со смената на јавниот обвинител и со други точки. Значи, тоа уиграна работа им беше на ВМРО ДПМН. Ако ја изгубиме власта, ке кочиме со реплики, контрареплики, бидејќи имаја мнозинство пратеници во собранието и може тоа да го прават. И со 10 пратенички групи истата приказна беше. Значи, тоа беше да се спречи доаѓање на нова власт, за да се спасат од прогон, од судство. Но сега гледам дека и тоа баш не одат судските процеси како што треба судење во за случаевите, но тоа е друго. А тоа и таа наредба што се слуша дека од Австрија дал наредба Демек Груевски да интервенираат, се повеќе кружи во јавност и мислам дека тоа е точно на Чапков 100 метри од собранието се наоѓал, а заменикот министер никако не можел да дојде во контакт со него за да спречи. Мислам дека тоа беше спланирано од ВМРО да помене да се спречи да се формира нова влада. Тоа, имате ли прашање? Прашање дали имате? Тоа е мојот мислење. Беше да се спречи формирање на новата власт да дојде на власт. Добро, имате ли прашање за Рахич и за Минов? Благодарам за јавање. Тимо. Добар стадион. Светлечки реклами ПАП Охрид. Изберете квалитет. pap.com.mk. Контакт телефон 032-397-707 032-397-727. Стадион. Гледајте радио на канал 77.com.mk / YouTube. Има и брат, папа види са. Да, цакат и они коментари, они цакат политички. Да, они повеќе си коментират, и овој прави од добро и скоментираш. Шо да му одговорят са, ерба. Бери, си, нека се живи, здрави, бит. Мај здраве, една да вас и друга ги прави листи, едни да ги прави ова са бајле, стат другите во план.
сакам да кажам на лето да мисля. Слушател, дали го испуштивме, го имаме на линија уште или ке се јави повторно? Наши гости, Панчо Минов и Еса Трахиш. Добар ден. Добар ден, Македонија. Добар ден, Македон. Сите добронамерни наши сограни кои, за кои... Кај си е талете, нема... Десете ми... Дали си зафатен ова бойкотиран против референдумот или... Ке бойкотираш за референдумот или се уште чекаш став од партијата, од Груевски? Не, јас како македонец размислувам, не чекам, не сум зависен и поданик на Мицевски, па да чекам да бидам за Македонија или против Македонија. Јас македонец пред се, не сум како овиот СДС пред се, нали порано беа и до Словени, а никогаш македонци, сега се бугарофили, гркомани, албаномани, се се е, само никогаш не се македонци, тие се по потреба, се менуваат. Толе бе, дали го памтиш на скетч од Петре Прличко, нели, кај што глумеше по потреба, нели... Магаревски, Магаревич, така беше? Е, да, де бугарин, де србин, де грк, де италјанец, е, такви се овие везде. Жал ми е што тој скетч не можам да го најам некаде на јутуб и да го споделувам само на фейсбук. Значи, идеална слика... Значи, еса, такви се овие везде? Тој скетч... Како тали што ли? Знаете, секој е везде совет... Знам, чиј дело бил грчки фанариот, а денес ке се прави најголи фат. Душа македонска, ги почитувам нив кој се јави нали, против ова велепредавство на Заев и таа тајпа една рака предавници кулу него. Ти, значи, една рака македонци кои имаја срце македонско, па се јави против Заев и ги почитувам. А другите се исти како тој, нали, Магаревич, Магарев, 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 нали... Добро, имате ли коментар некој? Ваше не имате ли коментар? Па зато имате ли коментар? Ваше ги дали имате? Еве, значи... Дозволи како што значи каже Илчо и ја закажам нешто. И така како прашања нека видат овие, значи овие СДС-овци, нели, и Савеза комуниста Југославије кои су, нели, ишли на протести, нели, против пактот, нели, на Берлин, на, нели, Рим и Токио, нели, кога, нели, таму, нели, пактот го склучи тогашна Југославија, нели, да биде, нели, во пакт со Хитлер и со тие фашисти, дали тие исти, значи, нивни предци, нели, комунисти, беа во право или беа против? Значи, кога, нели, го рушеа тој, значи, режим, кој подпиша пак со фашистичка Германија, Италија и Јапонија. Друго нешто би кажал, еве, овој, значи, Гостинов од СДС да ми одговори, каква е таа трансформација кај СДС-овци, бе? Те уште не трујат по вакви емисии со игоносталгија за Тито комунистот, за комунизам, за социализам, нешто дека најсовршено, најидеално било дека СФР била супериорна држава, иако имаше нели 2000% инфлација, банкрот, празни продавници, бедотија, гужви за бензин, пар не пар, па не знам, редукција за струја и 300 други глупости, тепачки за бензин, за масло, за прашак, за перење. Мизерија, нали? А знам би беше совршено. Сега, како е таа трансформација? Значи, на еден комуњар, значи, во исти момент да биде и тежок комуњар, и го носталгичар, и да биде слеп поданик на капиталистиот Запад, значи, НАТО, кој го сруши тој социализам, кој, значи, имаше единствена задача да го руши, нали, во цел свет социализмот. Која е таа трансформација на еден лик, на еден СДС-овец, толку да биде превртлив во делот од секундата да биде и комуњар, да биде и слеп поданик на НАТО, антисоциалисти. Конкретен биде. Е, се ваќе, друго е што ви прашал. Кога Заев и Црвенковски газија македонски полицајци пред собрание, памтите, има видео снимки, тогаш то не е злосторнички чин. Или кога се тепаат, кршат глави на полицајци пред влада со шарена револуција, со метални шипки, со се и се што, тогаш тие животи, тие глави на наши македонски полицајци се безвредни, но главата на некој си Заев во парламентот е таа глава е, значи, драгоцена глава, мора се чува, тоа е терор. Црвен според вас, што треба, сите треба да се стрелат, што е сега, не ме разбирам сега. Молам?
Што требаше да се случи? Нешто треба да се случи? Јас посакувам една работа, тој Заев Лидеров да се помакедонши мал се та клетва ше даде дека неговите предци, нали, деца, внуци биле македонци, достојна та клетва негова. Е то треба да биде, ова е Македонија, не треба да биде превртлив денес, вика Македонија, сега е Берама. Македонија утре, ува Македонија вие, вика. Ама Берама значи, е меѓународни односи. Шо... Друго би прашал, кој е во право, Заев дека вика и Линденско востание, или другиот Заев кој се извинува на бугарите дека да, на извинувам сгрешив јас и Линденско востание не е македонско. Па не се баш извини. Дали е во право Заев што вика дека сочува јазик македонски? Добро, имате ли прашање конкретно до Рахич и до Минов? Да ги прашам порака нешто? Да. Па вака велам за Минов секој чест се труди, значи, добро ни е македонско во Македонија, а Ракиш би го прашал, дали во Босански парламент би дозволил да се пее, да ќе ме, не знам, химна на Србија, да се пее химна одговорница, или па не знам, химна на Албанија, одговорница во она. И дали би дозволил, дали во која држава е дозволен ваков избор на така наречен председател, собрани купче во еден чош, и го избират него за председател. Добро, благодарам за јавувањето. Имавте можност. Може уште еден слушател има. Добар ден, повелете. А има интерес, луѓето сака да се. Не кажам ништо, ве судите. Ќе кажете, имате уште сака. Не како Кафка. Не ставија го да на срамот. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Ајде вие пократок барем бирате. Тале од мене се јавувам и многу мерех за зборување. Повелете. Македонија била и ќе биде, нека не збора тале глупости. И таа претходната што се јавува на сите емисии во канал 5, во канал 24, таму на телевизија и сегде во сите, значи, вистина досадна. И таа е некој пензионер што зема една силна пензија од Југославија, значи од Југославија, не зема од Македонија, и да прекрадат, значи, со тие глупости. Едно јас ќе кажам, мојот дедо беше војник во бугарска армија, а македонец беше. Ние сме од Тито, да нека не зборат таре глупости, ние сме признаети како република од тој Јосип Броз Тито. Треба цела Македонија и сите да го знаеме, претходно ништо не бевме. Само Македонија, ние си кажавме меѓу себе дека сме македонци. И сме македонци. Ама, како држава бевме признаени првпат од тој комуњара што го вика тале, Јосип Броз Тито. Јас сум македонец и македонец ќе останам и верник сум. Ама, значи ја претервате работата што зборат. Глупости невидени. И едно, за тоа да прекажам. Една работа. На еден човек на улица, ако смислено или несмислено мудриш шамар, значи шамар мудриш или го плукниш, значи се скара со него. Шамар или да не тупанца да го тепаш. Значи само шамар или да го плукниш, најмал се од 5 до 10.000 евра е казната и ќе го казнат дали условно или до 2 години затвор. И сега ќе ми кажва дали или некој овие маровците, јас сум неопределен. Ама она што го направи во парламенто, за цел свет, за цела земјина топка, значи, за цела земјина во сите држави, ова вакво нешто нема станато. Има станато во парламенто да се скарат парламентарци, пратеници... Значи, вот, може да стане таква работа. Ама да влези народ, маса, и да мава, и да со умисла да убиват, и со качун, со оние на главата. Значи, то вистина не го оправдувам. И ако е нашата држава сега правилна, сега, значи, треба сите тие да се осудат за во наредните периоди, во наредните години, да не се случи такво нешто, оти ако овие се помилуват, треба да кажат кој ги пушти тамо. Значи, овие ако се помилуват, тогаш нашата држава е зато пуштата од Америка и од Европа. Во секое судење има човек од Европа или од Америка да видат како се суди. Дали правилно или не. И нека не кажува некој приказни Италија и тој вашиот тамошо и сите. То, значи, треба да се осуди. Дали 10, 15, 20 души. Сите треба да се осудат. Доволно, благодарам за... Пака да ви кажам, тале. Кажете. Вие како тале, да ви речам сега јас вас. Оди скокни во Вардар. Од мосто горе. Ке скокниш? Како тале? Ме скушаш тале? Како столе. Ова е столе? Да.
дали вие ќе скокните, ако ви речам, на пример, од 12 катница, скокни од озгора. Значи, ќе размислиш, така? Овие не размислуваја, за то не размислување. И секој добро, човек... благодарам. Кај... Добар ден, другата линија и да оставиме простор за Еминов и за Рахиш. Ало? 032-397-707-397-727-397-7 тоа са наши телефони. Го имаме ли слушателот? Ако не, да продолжиме со разговор. Си слушал. Повредте, Рахиш, Шове. Многу работи треба да кажеш. Можеш слободно со... Слушателите да разговарат. Поздравам тебе и слушателите сите во студиото и да ви кажам дека... 31 септември, не постои 30 септември, да. Иначе пред да дојдам, читав книга еден твој пријател Джевад Карахасан, кој преколца говори за Омар Хајам, тој бил голем мистик филозоф и треба овие ваквите господа Котали или... Препоставам дека е друга, тој сигурно бил член на Сојузна комунисти за разлика од мене, зашто мене ми е криво, јас да бев член на Сојузна комунисти затоа што има своје мислење. Меѓутоа тоа не е малце битно. Јас сметам дека прво пред се не е дигресијата за 31 се ќе заврши. Ќе заврши во гласењето во парламент кога ќе помине со 83 до 87 претендици овој договор во гласање и ќе станеме, ќе почне процедурата за станување на Македонија на дел од евроатланското семејство. Верувам дека и господин Панчо ми ќе биде убеден дека тоа е исправно затоа што ние 27 години лутаме, заглавени сме во кал и оно што се случува ова уништување на македонската нација, народ, македонските граѓани, зборам се и за останатите, затоа што Македонија не живеат сите македонци, а сите сме македонци како граѓанска опција, затоа што ќе нас уставот е малце фаличен, треба да се размислуваме тоа, имате дека државата е на македонскиот народ и на останатите, и на граѓани, значи тука, али тој за тој деформитет у него. Оно што е по мене крицално, јас сметам дека премногу се даа внимание на настаните 27. Тоа што се случи е сега работа на судските правосудните органи, тоа треба час поскоро да заврши. Мене ми е жал што тамо не е главниот виновник. Главниот виновник е така наречениот председател Георги Иванов, кој што мислам дека е иницијатор на кризата и сега бега на 30-ти. Затоа што неговите уставни овластувања не беше он да прашува дали некој има или нема капацитет, дали да дава гаранции, него мораше да го даде мандатот. Тоа работа на што господин Панчо Минов, делумно мој пријател, Панчо Минов е по право, партијата што ги доби изборите, доби можностите продолжена да формира влада. Не успе и ова што ви го кажавте, како дигресивно се, пример, Словенија, не само тука. Подсетам на една работа, ако се кејате 2006-та, кој ги доби во албанскиот електорат изборите? Дуи ги доби, ама во Моро не направи со нив. Ја две години со ДПА се тачи. Така да таа приказка не држи. И по мене, еден од виновниците, затоа што по него го сметам, прво ми е многу драг пријател и го сметам за многу искусен, сметам дека Трајко Јовјановски, спикерот, требаше да даде овај простор да се избере председател на собрание. Тоа што ја кочеше седницата, тоа се веќе негова работа. Што е битно за оваа цела приказка, по мене? Кога влагавме тука, мој драг пријател Панел ми вика, дали вика еска пушти шансови да се договорат. Очигледно кај македонците нема можност за договарање. За жал, меѓутоа, има некој кој ја сака Македонија и ке не натера, ке ги натера да се договарат. Ја не сум во парламент, не знам зашто не имам толку ми се обрекате, толку абонет. Јас своите ставови секојаш јавно сум ги изнесол и имам став и за ова. Ако 27 години Македонија не навредува, или БРМ, како ви викате, нели? Ова приказката, што ја кажа претходниот слушател, дека баш што господинот Каладарци го праша како се презива Вигам. Сега како се презива, се презива Вига Ски, иако многу малце ги имали Каладарци на Ски. А Вигам до 41 не знам, си се презива на Ич, а си се презива Нов, а сега се презиваш на Ски. Меѓутоа, сега ако се презиваш Нов, се презива затоа што така чувстваш и така го требаш, а не затоа што другите кажува. И втора, та работа, улогата на комунистичката партија и на покојниот председател на СФР, тогашниот бројден човек во државата, Јосип Броз Тито, за стварањето на македонската држава. Нацијата сме имале е неприкосновена и неограничена. Значи, може да кажуваат приказки, само да ги подсетам, тој господин комуниста таре, па ке речем, ја не сум комунист, дедо ми не бил, ја сум од беговска фамилија. И ако некој може и треба да се луди на подредени работи, што комунистите ми кажа, че шеста нам, јас од богаташ не станале нешто друго. Не, а тале сигурно имаат. Ја не ни знам кој е тој господ, нити сакам да знам. Знаете, јас го видов македонскиот патриотизам 2001 година, кога тие што сега се повикуваат на патриотизам беа на халгидите. Јас го видов македонскиот патриотизам кога тие команданти македонски кои им однесе војна помош на
матчи, каде што јас однесов резервна единица прво на војската, зашто Бошковски не даваше оружје војска, па после даде резервна единица од полицијата, на однесен камион на помош од големите фирми во Македонија, од, сакам да ги спомнам, Охис, Европа, на Чука, на Савка, Тутунски комбинат и слично, тие неа поделија на војската, го продадоа. Сакам да ви кажам за македонските генерали, тогашни доброволци кои што купуваа амуниција по 5-10 фенига па ги продаваа по марка или по малца марка. Така да со тоа патриотство или господата кој што вика јас сум Ѓорѓија, ама ради да ме препознаваат сега сум Ѓорчи, ако треба ќе се борите до последна капка на вашите деца за да останат Македонија. Македонија ќе биде. Значи Македонија ќе биде затоа што тоа не зависи за среќа од нас македонците. Верувам. Затоа што некој решил. Тоа почнав да го кажам 42-та, 43-та ние не учествувавме со сеќавате во Македонијата на Рамле која се праше. Некој даде налог 44-та се прави јасно и за среќа Македонија влезе како конститутивна единица од тогашна ФНР. А за големите патриоти од дома, за господинот тој и за кој што се колнат, најголемиот убица на македонците, кој што имаше шанса да напади независна држава Македонија, кој што направи независна држава Хрватска, со сите последици. Па во поделбите подосна со помош на кралската власт и слично. Значи, знаете, навлегуваат луѓето во работи што не ги познаваат. Вчера си правиме некој така, да не речем барам номата, некој тези. 44-та, 45-та ја спомнував. И референдумот, нали, 90-ти, која беше точно, 92-та. Да. Беше со дополнително, со можност да влегуваме во сојуз, ако да. Не беше тоа, кој знае дали ќе успееш. А дали 45-та, ако имаш референдум за самостојна независна Македонија, ќе успееш? Дали, што мислите вие? Ако затоа што рековте, не учествувавме. Апропо тоа, погласањето, ако се сеќавате за Милан Горгиш, која беше и... Да, значи, тоа се работи кои што се поминат. Тој е период кој што ние треба да се свртиме, да го погледнеме, за да излечеме поуките тоа напред што денемно се случува лошо. Видите, вие, ја мислам дека поголемиот проблем на Македонија не е референдумот и гласањето и решувањето на спорот со името. Ние ги се викаме Северамдина. Јас ви гарантирам, може да се законно, ќе сме живи здрави сме. За 20 години па ние ќе бидеме Македонија. Ние ќе се останеме и во Северна република Македонија, ќе бидеме Македонија. Тие што се македонци ќе бидат македонци. Што е разликата? Разликата е во тоа што јас го кажам на едно место. Сега македонците, ние македонските граѓани кога бегаат во странство, бегаат најчесто со бугарски пасоши. Тогаш ќе се оди врна ако ништо друго со македонски пасош. Поентата која е, ако сега дојде, не знам кој беше генерал или кој беше висок званичник на НАТО и рече официален представник, да се извинам, рече дека договорот и да се заврши, да влезе Македонија има 5 круцијални точки, така ли беше? Да. Значи, тие се суштината е потешката работа, знаете целата работа што е. А ви има една банда криминална која што опљачка Македонија и не сака да одговара. Ти, ние сме заложници на структура кој штапер и битанги, не знам како да ги наречам. И што е за жал, и во оваа влада сега на СДС има така. Е, знаете што е мојата желба? На 30-ти ова приказка да успее и кога ќе влеземе во рамките на Европска унија, иако и таму во овие, знаете, имаше прашање, ама тоа не се случи во Бугарија, ама тоа не се случи во Романија, не се случи во Хрватска, се мрда. Одредени функционери завршуваат во затвор, се гледате како ги направиа борец, ким се легализира честно украдениот имот, нели, како што го легализира во Боровец, во Сандански и слично. Значи, влегувањето во такви структури е градење на нови правила на игра. Не можете да дојдете, ај се да го вратиме назад филмот од 90-та година, ни еден премиер на Република Македонија не излезе и за него да остане приказката да бил 100% чист, се сеќавате. Дори имаше еден премиер кој што сам си кажа дека станал богат како среден бизнисмен во Македонија, меѓутоа немаше правна развршница за тоа. Е, за кој е тоа? Е тука е разликата помеѓу земја членка на НАТО и на ЕУ и земја која што тавори негде измеѓу гледи. Имаме доста коментари за да ја спаси Македонија само бојкот. Ангела Богоевски. Не го лажете народот, нема црвени линии, си кажа заедно. Ова се на Фейсбук коментарите. Добро, знаете што? Тоа што го прави Заев сега како лидер на политичка партија и премиер, еден ден кога ќе заврши неговиот мандат, народ ќе процени, значи ќе сиде на избори, ќе го казни и ако он правил нешто што тоа сега го му ампутираат, веројатно ќе одговара. Многу го рече граѓани од не знам пред кој слушател, во Македонија, вакво или така, сепак постојат институции кои што оценуваат законитост и уставност на одредени одлуки.
Не може граѓаните да си ја земат правдата во свои раци како што сметаат. И тоа не беа граѓани, тоа беше една група на граѓани. Не беше целиот македонски, немаше таму скоро 200.000 луѓе. Треба беа 3-3.500, нека бидат и 5.000 оркестрирани од еден врв, да кажам, криминоген. Знаете, како можете да се... Еве, Панчо Минов е долги години и политичар и бизнесмен и тоа. Ајде, објаснете ми како може да полицаец поранешен достаи гаранција да се блара на слободата од 6.000 евра. Јас сум 20 години у политиката, не знам да избирам 6.000 евра, а не он. Панчо, 6.000 евра за тебе се пари или не се пари? Така да, знаете, некои работи на граѓаните треба да им се кажат, знаете, како е работата кај нас? Пациентот е болен сериозно од рак во метастаза, а ние му даваме чаеви и не знам што. Значи, мора да се постои диагнозата, мора да им се каже вистината на граѓаните. Вас, малце за мене е чудно, јас сега да го прашам Панчо, дали, пано, дали дента кој дојде Столтенберг имаш излагање во парламентот на Република Македонија, столе, не знам колко беше, стој кусур пратеници, колко гласате тогаш, дека нашето место е во ЕУ и во НАТО, за да после тоа излезе дел од пратеници на ВМРО и викаат дека они ке го бойкотират референдумот. А условот, синекоа клаузулата, синекоа нон, да се биде во НАТО, е овој договор. Не можете ни риба, ни девојка да бидете. Јас затоа сметам дека на 7-8 кога дојде фрау Меркел, менталниот тапко, да речеме, и супортер на оваа така наречена десница, која што со нивните левичарски елементи ги помина сите најлеви партии во светот, ќе се искочат и како попчиња ќе се наредат и на 10-ти или на 30-ти септември ќе си гласаат против, како што сметат, затоа што најголемиот дел од нив и кога ќе дојде гласањето во парламентот ќе се гласаат за. Така да ова слика на тоа е чисто само една по мене представа, еден филм каде што дел од раководството поранешно на ВМРО се обидува да се спаси од тоа што му следува, а новото раководство се обидува да створи повеќе подржувачи во рамките на, да кажам, партничката група и да се етаблира помеѓу граѓаните на Република Македонија. Подготовка за некои предвремени избори. Да. Зоран Атанасов. Каков бойкот? Не, бойкот за криминална банда. Зоран Атанасов, Мартин Ангеловски. Таа криминална банда во МК се политичари. А први почнаа да ја пјачкаат МК СДСМ. А продолжи ВМРО. Тие се распродадува и присвоија народот остана на улица. Зашто ги гласа народ? Зашто не го гласа Лјупчо Ордановски 2008 година? Партија на Слобода и Демократ. Зашто не ме гласа мене? Зашто не го гласат Панчо кога беше независен? Кога гласат да му добива, извини, така или па на еден пратеник, не добива 7 или 8 пратеници. Слушател, добро ве? Ве слушам, повелете. Од Кавадарци се јавувам. Од Кавадарци? Упознавате ли? За Панчо Минов, добро го знам јас. Много... Колку време беше градоначалник? Пред да биде градоначалник, овам близо Страшо Пинджер живее таму основното школу. Во времето негово, во двата мандата на градоначалник, сите фирми во Кавадарци изгаснаа. Винарската визба Тиквеш во негово време се приватизира, сеја винарската визба Тиквеш е пекло таму за вработените, за работниците. Шефовите само едно што научиле таму работи и чути. И ја работе таму неколку сезони и знам како е. Тоа е пекло за обичниот работник таму. Зошто Панчо Минов дозволи да се приватизира винарската визба во негово време, а винарската визба 80-та година беше од граѓаните на Општина Кавадарци направено за гроисто сето да се збира на кавадарчани. Мене тоа ме интересира. Значи Панчо Минов е толку преметач и не мисле за работникот. Сите работници ги испуштија во негово време, он додека беше градоначалник у Кавадарци. И што сега че кажува, кој е во право, кој не е во право, кој е патриот, кој не е. Патриот, дали знае што треба да биде? Треба да мисле за народот, не само за негвиот задник и за негва потелја. Че дојде у СДС, јас сум член на СДС, го слуша таму што зборуе, ако гласат за него, че бил член. Значи се за него да се гласа за пратеник и за градоначалник. Ако не се гласа за него, одма оду у друга партија. Нека одговоре дали е патриот, дали е за Македонија или не е за Македонија. Благодарам. Другата линија, ало? Режи, ако немаме да продолжим с разговорот. Ало? Да. Ало? Да. Минов, го слушнавте со граѓанинот.
Вие како началник сте можеле да влијаете, да протестирате, ама не сте можеле да спречите приватизации, продажби. Колку партии сменивте се? Еднаш бевте независен, еднаш со СДСМ, еднаш со... Идаш изборно, сте либерална партија, сега сте ГРОН, така? Политичар не може, ама право. Јас сакам да кажам дека ниту една партија не сум сменил. Мојата партија од секогаш била и сега е Кавадарци. Граѓаните на Кавадарци и се гордеам што сум еден од редките, може би единствен, што има победено и како независен градоначалник, и како независен пратеник. Кој што се бави со јавна работа, нека покуша тоа да го направи, ќе се види колку ќе биде верифицирано од граѓаните на изборите по таа работа. Иначе, овој мој сограѓанин, бидејќи јас по определба сум локалиста и регионалиста, регионот Тиквеш и за Кавадарци, колку и да ме критикува, јас сметам дека тоа е некој добар човек, и го поздравувам, и неговите критики ги сваќам многу добронамерно, во насока да човекот се интересира сега за Тиквеш, бидејќи кај нас е сега актуелно. Да, пак откупот на грозите, цената, имаше едно писмо од Тиквеш. Имаше и писмо од Тиквеш, од синочешниот состанок и протест на Лозаирте со премиерот и вице-премиерот имаше и друго сообщение и ние таму, а јас сум дел од таа застапувачка екипа, да кажам, на Обштина Кавадарци и Неготино, кои што се бориме да откупот биде организиран оваа година, да има повисоки откупни цени од ланските, кои што веќе повторуваат 10 години. Тиквеш, во сообщението вели дека за неколку врсти, како да наречам, многу повисоки се, до 40%. Тоа е за... И инсистират на квалитетна промена на структурата. Тоа е деловната политика... А што е проблемот? Тоа е деловната политика на Тиквеш и... Тие во однос на нивната таква деловна политика се сосема во право. Во право се затоа што инсистират на квалитет на гројзи кој кај нас и воопшто мислам се мери преку шечерност. И ова што мојот сограѓанин го постави како прашање дека Виденската визба е градена од земјоделците лозаропроизводители, тоа е точно. И тоа беше градена за откуп на гројзето од лозовите насади во цела Тиквешија. Е кооперативен однос. И кооперативен однос, и тоа така функционираше до приватизацијата. Приватизацијата не е надлежност на локалната власт, која јас сум бил градоначалник. Ама сте можеле да реагирате? Па реагирав, и тоа дебело реагирав, али приватизацијата по законот за приватизација е надлежност на тогашната агенција за приватизација. И тоа се направи на начин како што се направи со тогашната власт, тогашната влада. И ја не би се враќал на тоа, што требало да реагираме, не треба да реагираме, било поминало. И Тиквеш, можам да кажам, и со приватизацијата сега е добра работа, што е успешен стопански субјект во нашиот регион и е носител на винарството, а со тоа зависи и развојот на лозарството. Но, порастот што го кажува сега Тиквеш, се однесува на висококвалитетните сорти на винско гројсе, Темјаника, Траминец, Шардоне и така натаму, и тука они имат постигнато тој посто 35-40% на пораз, и тоа го имат постигнато затоа што пазарот го диктира тоа дека тоа тие количини ги нема, а ние му се необходни. Кај нас доминира като шијата Вранецот и Смедеревката. Во тие што поштапме заборуваме, има и најетка и локалното население кај земјоделците, зошто не го менуваат структурата или немаат пари за дали некои. Они се определени... Кредитира тоа да сменат структура, да... Има, и владата подржува сменување на асортиментот, на вид на... Нови насади, така. Нови насади, но тоа многу редко се користи кај нас, а би требало уште повеќе да се афирмира така. Или ова е најевтина варијанта, најлесна за производство, за одржување.
рецидив од винатото. Тоа е рецидив од винатото и тоа треба стратегиски да се решава. Треба се помага државата. И треба државата во тој период да се да сега интервенира, тоа е и моја заложба и националниот. Треба да се субвенционира со поголема стимулација тој дел на промена на видовата на транзиција на која што сега е евидентно дека по однос на шеќерноста што ја постигнува како две носечки сорти на на винско гроздје като шијата и смедеревката има суфицит во однос на прифаќањето од преработувачките капацитети. И сега тоа работа треба да се менјава во насока на поквалитетни сорти и со поголема шеќерност производство на нови. И јас тука сум еден голем застапник на таа работа, али тоа не се решава преку ноќ. Тоа треба стратегиски да се решава со помош. Па колку ноќи треба да помина? 20 ноќи, 21 година, колку ноќи? Еве 20 и кусур години не го прелив. Можда ова влада или некоја друга ќе го направи, така ли е, па затоа ние се трудиме да влеземе, извини ако може. Пазарот го диктира, така ли е, побарувачката. Ако го бара тој вид на вино и тој вид на грозе, ние мора да се прилагодиме. Тука е нашиот проблем. Ние не сакаме да се прилагодиме. Чекаме некој да ни даде нешто. Моето прилагодување и застапување е да се прилагодуваме према лозаерите. Не може чисто пазарен однос да се воведува таму каде што имаме едно производство кое е со голема бројченост на население кој што тоа го произведува. Значи, како тогаш ова смедревката, ако е вишок, не ли кај шијата? Како, кај да се пласира? Не е ништо вишок, него откупувачите и винариите создават, ама вишок е за тоа што државата не го стимулира извозот. Не ги отвара... Не го бараат вино во извозот. Не го бараат. Сега јас сум као лайк прашувам. Бараат смедревка? Барат за извоз смедревка или они барат, квалитетни барат? Барат за извоз смедревка, барат за извоз и вранец, но во определбата, ако се има така, тоа е она познато во гајба да се бере и тука цената е одлична и ако на тоа се додаде стимулација, во тој случај, че имаме една поголема конкурентност и на домашниот пазар. Вие барате извозни стимулации? Да. Добар ден. Ве слушам. Ало? Ало? Повелете. Добар ден. Порен поздрав до емисијата Патините од Берово. Од Берово? Поздрав и до гостинот. Знам дека наш македонец имам повече негови пријатели муслимани него мои македонци. Се замолувам, поздрави го многу газдата, да отворим едно студио горе на Буковик и да слушаат и нашите македонци во Бугарија. Добри ден. Да ви помогнам во емисијата. Най-добар бизнесмен ни е нашиот Зегин. Даде 2 милиона евра на СД, даде 2 милиона на ВМРО. И кој победи? Иха, победи сме! Е тоа се ние македонците. Бъде стоја да дадат малце да зборуваме ние народот, не само гостите. Убав ден. Не зборувате? Завршивте? Да, поздрав на Бадестоле. Поздрав, поздрав. Гриза за нашите македонци. Да. Знаеш ти патриотизам, да се отвори граничниот прелаз сега во Еберо. Знаеш како граничен прелаз? Лепало как се. Прекрасен граничен прелаз, ако тоа. И ако нашите бугарски пријатели сега сватат и се веќе европејци, како што кажуваат, треба да отворат, веќе нема страв дека македонците од Бугарија тој дел са веќе да се чувствуваат македонци. Да продолжиме понатаму, очекуваме и јавувања од наши гости телефонски што се договорили. Ако нема јавување, ја ви продолжам малку. За грозјето пак? Не. Да сакам феско да го прашам, помина колку време новата влада се споменуваше за различни функции. Го нема Јасково. Го има во комбинација, ама никако да му упали, да убоде. И јас тоа го прошу. Е сега вака. Во СДСМ има раководство кој што одлучува и одредува кој профил на кадри му треба. Во моментов во СДСМ влада е тримурат. Имаш една информација. Дали вие, Бучковски, сте вратени во партијата? Не, прво ја не може да ме вратите. Јас сум партијата. Па знам, тој е доброволно, ама или случување имаше? Не, мене, ја бе физичен 2007-2012-та пред локалните избори ме врати Сравенбурски 2013-та, кога требаше да ме кооптира новото раководство за кое што си јас работев, посебно за господинот Заев. Не се срам да го кажам тоа. Дел од ветувањата не беа до крај
исполнети заради начинот на кој што се водеше одредена политика во периодот 2014, јас се поднесов оставка, меѓутоа останав на ставовите на партијата. И сега и понатаму, она што е позитивно во СДСМ максимално ќе го поддржувам, она што е криминал и корупција на ниво на претходната власт ќе го осудувам. Јас со сиот мој капацитет како човек, не сум Бог знае колку капацитетивен, ама сум школован доволно, имам доволно искуство и доволно години да бидам и доволно млад, а и доволно искусен, да не кажам стар, можам да помогнам се меѓутоа, третиот триумвират, нели, после како беше оној Цезар Каси и Помпеј, а вториот е Гней Лепид, Антони, Марк Антони и Октавиан. Третиот е сега знаеш, Заев, Шекеринска и Оливер, шегата на страна. Јас сум на располагање, во моментот имам некои приватни проекти кои што ги бркам, но се работка со владата, мислам дека до крајот на ваа недела ќе се види. Се надам дека ќе се почувствува, затоа што ако тоа се остори, тоа ќе биде еден опит. Со гледа тоа што имате безбедносен бекграунд, сертификати, бевте во таа комисија за контрола на безбедносните служби, за ОТА се пријавивте? Не. Уште не е избран, тоа ОТА другата не е. Знаете што, жалосно е, знаете што се, ајде бидам искрен до крај. Во сите тие забелешки, безбедносните служби, значи, се на прво место во реформите. Ова власт кога дојде, со сиот почит и респект, отвори расправа за безбедносните реформи. Вие сте сведок на едно... Да, ОТА е еден од... И ќе ви кажем отворено, без оглед на се, за било која висока функција во државата ви треба политичка поддршка, партиска поддршка, да не се лаже. Значи, јас можам да се пријавам, еднаш така се пријавив за дики, ако имав искуство, ме извозеа, ставија некој... Со независни експерти кои што беа независни во избор на телефони, дневници, слично, не направија ништо, ако ме не прашувате, затоа што истиот број на гласачи, ништо не се направи. И ова нема да направи, претходните не разбирам. Тоа е немање желба да се променат некој. Е затоа ќе искочам на 30 и ќе гласам за да влезем во тие структури. Затоа што во тие структури романскиот министер завршу затвор, Јаша завршу затвор, Санадер завршу затвор. Јас сега видам некој македонски премиер. Јас дадов една изјава 2008 година и затоа се навлеков, го навлеков гневот на тогашното ВМРО, пред самитот кој кажав дека сегашниот опозиционен поранешен премиер ќе заврши таму кај што е, затоа што гледа што се прави. Јас само сакам во оваа република наша Македонија да владеат правила на игра, ништо друго. Очигледно нека структура што до сега била на власт не им одговара. Слушате ово, па после тоа ќе... Ало? Повелете, ве слушам. Ало? Да, ве слушам. Добар ден. Добар ден. Ало? Ве слушам, повелете. Имам едно прашање до Панчо. Дали работни обврски и задолженија претседниците имаат да отвораат и да затвораат врати во парламентот, пошто го оправдува тој чин? И дали во таква слична ситуација, кога ќе имаме гневна група надвор граѓани, тој ќе појде лично ќе отвори вратата од парламентот? Значи, ние сме, како граѓани, како народ, да кажам, за колективно испитување, психолошко, во смисла, ево слушам, за 2-3 дена исти бисер. Значи, нешто што не може да се оправда, се измисли прво од Костов, на една телевизија, па сега од Панчо Минов, викат, добро е што ги отворија вратите, викат, се спаси држава. Значи, абсолути мизерија. И она што викат, тој истото, само да му кажам, дека му е жал за села, не му е жал. Значи, тоа ако се правдат, некои работи да ги правдат, да влезат луѓето внатре. Тоа е исто како подметувачот на пожарот, да го оправдаш, а жртвата, изгорениот, да го жалиш. Значи, то доведе, то што доведе. Значи, повторно го прашувам, ако дојде група на граѓани, гневни, значи, она не е библиотека, е парламент. Дали тој лично ќе појде и ги отвори вратите? Клиент. Добро, ајде да ви помогнам. Минов, дали ако СДСМ го правеше тоа, ако еве Дамјан Манчевски го отвореше, беше Муковски, кој друг Радмила Шекеринска беше Василевски, исто тоа ќе разборав. Да. И јас, например, никогаш не би направил таков гест да ги отворам врате, што е конкретното прашање.
ја не кажав дека со тоа ги дека сум го квалификувал тоа како добра работа. Тоа има сега судски процес. Судскиот процес ќе се докажува тежината на тоа, на тоа дејание, а и делото што се препишува. И ние тук се и до колегата една уместна приметба да не се претвараме во обвинители и во судии, да тука одредуваме и казни и да ги осудуваме лицата за кои што сега има судски процес. Јас сум застапник за секој што направил да си одговара. И тоа е нашата работа како јавни личности, да параме законитост, правда да бъде и така натаму. Но, извини, јас само реков дека оставиме работата на судот, а реков криминалците да лежат. Не реков за, ја не ги осудим. Ја не би ја експлоатирал оваа тема со отварањето на вратите повеќе, бидејќи си има судски епилог таа работа. Јас кажав едно моје лично мислење и убедување по таа работа. Што се однесува дали ја би постапил, ево одговорот е не. Но, кога веќе збориме за референдумот, кога збориме за контекстот на она што треба да се случи на 30 септември и после тоа евентуалните уставни измени, јас би го кажал ставот на мојата партија, тоа е ГРОМ, дека ние не сме за учество на референдумот 30 септември, ја тој став ќе го почитува. Во однос на... Ама, завчера рековте слободно секој... Дослушите ме, господине, дослушите ме. Не, не, да не ме рекам, карале сега па го... Знам што сум рекол и сакам сега да речам пак. Ага. И јас реков таму, тоа е ставот на партијата, тоа е комуникацијата наша со членовите на ГРОМ. Но, како пратеник, јас имам граѓански електорат кој што ме избрале и да. Јас во комуникација со граѓаните сум застапник, оно што го кажав на пресконференција, и тоа ќе биде една од формите на моето учество во таа кампања на референдумот. Секој сам да се одлучи. Да, секој сам да се одлучи дали ќе учествува на самото изјаснување на референдумот, од кога ќе учествува сам по своето оценување и убедување да се одлучува дали... Како да го разберува ова? Каводарци и регионот, ова второто ќе окажувате, а пошироко кој ќе излезете, па ова првото за Каводарци и регионот, затоа што ја таму сум биран. Јас со тие граѓани с... Во Скопје некој кој праша крече да бојкот. Молам? Во Скопје некој кој праша. Нече речам исто како што таму ќе зборам, али да... За мене доминако... Тоа, ама јас истам вака. Ставот на партијата е неучество на референдум. И јас тоа ќе го почитувам по став. Нема да излезе. Нема да излезе, да. А во комуникација значи не не одлучувате по сопствено убедување. А граѓаните кои што не по сопствено. Ги убедувате граѓаните по сопствено убедување, кој како мисли, а вие не го почитувате вашето убедување, туку убедувањето на партијата. Како треба да, а како треба да комуницирам со граѓаните, да му сугерирам гласа е овака или отака? Не, не, вие да се однесувате така, тоа сакам да кажам. По сопствено убедување. Дали е ваше убедување да го почитувате ставот на партијата? Бојкот. Да, јас кажам дека ќе го почитувам ставот на партијата и сигурно дека тоа е врз основа на заснованост на нешто што тоа го зборам. Мичковски тука по-коректен. Не, окей, веројатно партијата има и други што мислат поинаку. Мичковски тука по-коректен, по-конкретен. Он вика, и сега, зошто така мислам? Сега да кажа, тоа е битното. За мене е многу битно делот на ова што значи евроинтеграција и преспанскиот договор, и она што ќе биде заради тоа одлучување на референдумот, делот на содржината на тој договор, кој што моје убедување и на говорницата беше и во јавни настапи дека ние географската одредница е оправдано и со големо мнозинство на референдум ќе успееше ако важеше за надворешна употреба. И тоа беше изјаснување и на актерите и носителите на договорот и подписниците, но потоа тоа се под познати причини се промени. И ние, значи, сме за не промена на уставот заради промена на уставното име. И заради тоа е моето неучество на... Не, слободно зборувајте. Значи, но сега, не само да довршам, но сега, она што ќе значи резултат од референдумот. Мене ме бирале во Кавадарци и во Тикашијата. Таква е изборна единица 4. Да. Со некој мал процент. Со поддршка од коалицијата. Не. За мене ќе биде пресудно произнесувањето на граѓаните. Јас овака мислам.
Јас сум овака, че застапувам став на партијата. Јас, така, че узбе референдумот, вие ќе гласате за уставните промени. Па така и по Многу јасно. А ако така не успе, ќе се поднесе оставка. Не ве образуват. Зашто? 60 човек е панчо. Ја, например, Битјан Китев требаше да поднесе оставка затоа што не ги избра за градоначалник. Може да ги представа. Ја така ја гледам политиката сега. Он вика се вака... Не, добро, јасен беше. Ако референдумот успе, вие ќе го поддржите преспанскиот договор. Каде референдумот ако успее? Посебно ако има цензус и ако, ако поголем дел бидат за. Ако цензус предпоставка, а во Кавадарци помине, веке... а во Кавадарци има цензус. Тоа е друго прашање. Да. Тога? Ама зошто вие ги коментирате моите изјави кои што ја многу јасно ви кажав? Јас кажав дека на референдумот во Кавадарци и во Тиквешијата, нормално и во цела република, тоа е по уставот, тоа е задолжителна е исходот од референдум. Ако моите кавдарчани и во регионот Тиквеш се изјаснат со значително мнозинство за референдумот, ја немам кредибилитет и немам мандат да не гласам за евентуалните уставни измени. Можно е тоа, што го кажа Ракич, да поднесам оставка од пратеничите функција, ако не се слагам со тој чин на гласање, визави... Тоа е честно. И ја така ќе постапам. Значи, тоа е она, бидејќи јас сум овака убеден. Дека договорот според вас не е добар. И партиски, и пратеници. Тоа се критериуми и правила за што зборуваме. И така треба да биде. Но, зошто јас сум неубеден дека треба да се гласа, прво да се учествува, а после да се гласа за. Затоа што во членот 7 од договорот е вклучен за евентуалните со успехот на референдумот уставни измени. Таму се збори дека ние делот на државјанството се поистовитува со националноста и сите сме македонци во фуснота дека граѓани на Северна Македонија. Значи, у исто време за да се задржува македонскиот јазик, но како од групата на словенски јазици. И тоа до некаде не е така. Словенски јазици, да. Словенски. Но, делот на државјанството и националност, што се поистоветуват, тоа покажува дека евентуалните измени кои што се предвидат да се направат и во преамбулата, от и самиот устав ги регулира правата на државата кон граѓанинот. А статусот на самата држава, која создал државата, кој е носител на суверенност на државата е во преамбулата. Во овој член гласи дека соодветно на овие измени, со еден амандман, се што е Македонија и македонско да се промени во Северна Македонија. Вика соодветна измена треба да претрпи и преамбулата. Ако кажа Димитров во оваа емисија, ако кажа што ќе биде таа промена? Ракич вика дека сигурно ќе биде Северна Македонија. И он вика спомна дека таму стоја дека државата е создадена од македонскиот народ и други држави. И тука е суштината. Ако во преамбулата, а тоа треба сега и да се каже и во предизвикот. Ако кажува, ви го кажав, Никола Димитров кажа што ќе се менува во преамбулата и кои други членови уште три ќе се менуваат во уставот. Ви кажа точно. Астом ќе се... И велики остане Астом, и тоа нема во манифестот. Така го разбрав, ќе ја преслушаме пак емисијата. Манифестот има и редентистички имало. Грција се споменувала, зборувам за... Битно е во преамбулата, не тоа што Димитров го кажа, битно е во преамбулата за нас како македонци. Во преамбулата наш се повикува на историските заложби. Дека граѓаните на граѓаните на Република Македонија, македонскиот народ, кај што стои сега, и граѓаните како делови од други народи кои што живеат на територијата. Што е? Дали ќе остане така според вас на македонскиот народ и на другите делови? Ако се избрише албанскиот... македонскиот народ, ако се избрише, ако стои дека само граѓаните кои што живеат на територијата на постојачката република, за сите да се однесуваат. За сите да се однесуваат. Тука е суштината. Значи тоа на вас не ви е јасно дали така ќе биде? Јас сум учествувал, господине, во референдум од 91 година кога се создаваше државата Република Македонија. И ти таму македонскиот народ заедно со сите граѓани ја создаде националната се смени, се додадоа деловите од народ. Со 2001 година. Српскиот устав знаете ли како пише? Сега се смене, ние ќе бидеме без не сакам да релативизирам, без идентитет во однос на тоа чија е ваа држава и која е создала. Дали Србите имаат идентитет?
Сега зборам јас за Република Македонија. Имате интернет. Кај ниф е граѓаните на... Нема, не се споменува народ. Во уставот така пишува. Затоа Горгов, тој ке нас е... Имаше и граѓански и национален... Иначе, ово е член 7, делот на македонски, македонски, у однос на јазик кажав, у делот на народ, стои дека како право на самоопределување, тоа е веќе кој како по својата историска, значи, историски развој, по своето сваќање на тоа македонско, така да тука останува македонски како народ и, да кажам, во таа смисла е ставено да тоа биде на планот на право на самоопределување. Јас како македонец да се определам како македонец, нели? Другиот кој што не е од македонскиот народ да се определе така како се определе, и тоа е она што е ставено некако директно признавање македонски народ, него преку правото на самоопределување и произнесување како ние го сваќаме. Така, амандманите во пакет се гласаат? Е, само овој амандман у пакете за од Македонија во Северна Македонија. А другите? Другите два се менјават, двата члена, 34. Може ли кој ќе гласите, тоа е ако не ви се допаѓа, само за него да... Ама преамбулата не треба да се допаѓа на никој од Македонија преамбулата. Како може само тоа да се допаѓа? Не, не ме разбирате, значи, ова бевте многу јасни. Не ви се допаѓа ако се избрише македонски народ, ако остане само граѓани. Вашата провокација, зошто ви че гласите, нема да учествуите на референдумот и како че гласите, ви објаснете зошто. И тоа е темата на... Може ли ја да кажам се? Да, што мислам дека малце пократко од време со сиот почет према. Да, да. Дека и прашање има кој шепам, нега очигледно е поинтересно. Значи, јас сум против било каква промена на името. Јас сум за Република Македонија, за македонци, за се. И така да влеземе во НАТО. А јас сега да го прашам пано дали беше дента кога беше Столтенберг по собранието кој го држеше го беше или пано? Да. Гласаше ли? Тие стои кои се пратеници што гласате дека местото не во евроатлантските интеграции. Декларацијата? Декларацијата. И сега добро на сето тоа искаше. Тоа е неспорно работа сме за. И сега ти ви гавата. Да, ама за да влезете треба да го направите ова. Сега вие ми кажувате таа флоскула што сите зборуваат. За надверна што потреба. Не поминува. Јас сум за тоа. Не поминува. Значи, ти вика тоа ќе го направиш ако сакаш да бидеш дел од тимот. Ако не сакаш, е се ава кажам. Нема да помине референдум, нема да помине гласањето парламент, која е алтернативата. Јас се сложувам дека и бојкотот е легитимен, дека и тоа е одредено право на одредена структура. За мене е смешно да бараш да бојкотираш и да бараш пари. Може у кампања да тираш, да бараш за да идеш против, за да гласаш против на референдумското прашање. Затоа што јас тоа го кажам, па ми импутираат дека сум ваков или таков, па вака или така. Значи, преска да се вратам уште еднаш. Ама легитимно и бойкотирам, Маеско. Територијалната беше некој прашање, не заслужуваат. Само што различно беше тогаш. Е, сега да те прашам. Опозицијата беше организатор. Дали тогашната опозиција дојде по година дена на власт? Дојде. Зашто не го смени? Територијалната? Да, резултатите. Они рекоа дека ќе сменат. Зашто не смени? А одложија нешто? Не, не одложија ништо. Закичува. Абе, зашто кичува? Супер се соработува, си градеа заедно, се товареа заедно. Тоа е приказка за мали деца. Да му одговорам на господинот де претходниот, пак ја не знам кој е тој. На посета на Босанско-Херцеговскиот парламент, јас како претседател на Македонската комисија за соработка, знае, пано Геметри, ја водев седницата на македонски јазик. За разлика од моји колеги претеници и македонци кои ги возеа на српско-хрватски, хрватско-српски или босански. Така да една за секогаш треба да престанеме со импутациите. Македонија се сака малце пунеко, како што каже Пане, да направиме регионален развод. Македонија се сака низ грозјето, така ли, како рече? И тоа е зле. Низ фери, ни кълот, низ тоа. Значи, генерално, ние или ќе бидеме дел од едно семејство кој функционира за среќа или за жал. Бе, не може да ви мене да ми кажете вака, НАТО се распаѓа, ЕУ се распаѓа, јас сакам да одам ваму или таму. А неговото дете, и он ќе бойкотира и ќе се бори ако треба, ама неговото дете во Лондон и неговото дете е во Кина. Вели, во Битола прекина сте, не се слушате. Што толку лошо сме зборали, па не прекина. Столе, ги читаш ли на Deutsche Welle сега овај коментарите на кинезите за економската војна со Соединените Американски држави? Ги читав и... Значи, кинезите се доста реални. Не, ама не, и сега... Тие римните професори, ја мислев, поводни со патриотизам, вели, полека... Најновиот Рим, застанува позади Македонија, кој што прв пат после не знам колку илјади, 2000 кои су 2000 години добија, може да направи сериозна држава со сите салтанати. Ти сега ќе се спротиставаш и ќе им покажеш мускули, ќе кажеш, затоа што
изгубени души, да не кажам, им текнало сега да влагаат у политика, ке изнесуваат паушални изјави. Еве, која е опцијата ако не помине референдумот и ако Македонија не влезе во НАТО и ЕУ? Сакам да го чујам тоа. Сакам да ми каже, ке бидеме независни, суверени, ке бидеме вакви. Ве, не постои таа приказка, луѓе. Проба Реджеп Тајип Ердоган, видеш, да не ги кажам другите настани што беа претходно. Така да, да престанеме да го лажиме народот. Сакам низ јавно и отворно да почнеме да зборуваме за проблемите кои што тиштат Република Македонија, за криминалното и корупцијата, за непотизмот. Дајде никој не, додека ние се расправаме, секој ден имате афери. Дали во здравство, дали во рек, дали во од. Јас сакам премиерот Заев да добие шанса да го работи за тоа што што изверен. Јас него сум гласал заради неговите економски перформанси, тој е добар бизнисмен. Сакам да го видам во делот на бизнисот. За да го видиме во делот на бизнисот требава приказка да престане се донесе закон и секој што се огрешил во закона да лежи. Добро, многу е јасен. Минов, значи, према годата му пречи, ако се менува само на граѓани, ако остане, ако македонски народ се избрише. Димитров вика дека тоа нема се случи. Македонски народ останува, само ќе се менува нешто во према годата, кој што однесува на Астон, поради, ми реков, манифестот кој што се одржи претензии кон Грција, се споменува Грција. Значи, треба по-јасно да излегуваат и да им кажуваат на граѓаните што точно ќе се менува. Вие, ако пратени, како не знаете, што да кажат граѓаните? Сега ќе објаснам. Не, не, ако он, како пратени, господинот Минов, не знае кој ќе бидат изменени. Па како ќе знам, добро... кога во договорот стоја, на соодветен начин, ќе биде, со промената на уставното име, ќе биде промената и преамбулата на уставот. И тоа, како ќе бидат. Соодветен начин е, веројатно, разговаран, договаран. Не... А, добро, а го побаравте ли тоа да ви го дадат? Тој соодветен начин да го видите со ваши очи. Не. А? Зашто не го побаравте? Ви, ваша обврска е права е да го побарате. Кога те тера, те пано да гласаш утре, твојот глас ке биде еден од одлучуващите. Зошто тогаш не гласате против? Не убедувам како гласате. Со против нема поголем легитимитет, ако не успе референдумот, ке бидете поголеми фрајери, така? Тогаш може да предизвикате и пат на вала. А со бојко што ќе направите? Добро, вие мене, мислам, не ме разврате. Јас по однос на референдумот и... Не, како партиски став. И по однос на уставните измени, ќе го следам оно што значи мнозинство на граѓаните. И тоа таму кај што сум биран. И тука ништо не е спорно. А за неучеството го објасним зашто е сега неучеството у старт. И мислам дека по-демократска работа од тоа нема. Много е битно... Не, зборувам за тактика, зборувам за целисходност. Не зборувам за... Да, легитимно е тоа и бойкотот е легитимна работа. Меѓутоа, ако издејате повеќе, гласате против, паѓа заедно. Не да паѓа, не го... А бойкотот што значи? Бойкотот му давате легитимитет на заедно, после да одлучува граѓаните. Не излегува, не се заинтересирани, ние сами ќе си носиме одлука. Зато што 600.000 излегли, 550 излегли. Ама тоа ти што го кажуваше така, ако беше задолжителен референдум. Они направија консултативен референдум, една измислица во законот за референдум и други форми на лично изјаснување, бидејќи уставот признава само референдум и задолжителен. 50% што ќе испаднат и од тие 50 плюс 1 ако гласа за, тоа е задолжително. Консултативниот го има во законот. Во законот за референдум има задолжителен и многу е тој построк. Бројките се многу опасни таму. Јас не знам таков референдум дали ќе успе. Тоа е за сојуз и заменувај на граници. Таму пишува во член 28 некој беше. Па треба да излезат над 50 плюс 1 и сите да гласаат. Над 50 плюс 1 треба да гласаат. Да, за задолжителен, така ќе ви го прочитам члена. За сојуз и за граници. Треба 50 плюс 1 да гласаат за да помине тој. Да. Така да тој е многу тежок. Реклами па слушател, ало, режија. Брза, прецизна и квалитетна услуга. Сечење на ласер во ПАП Охрид. pap.com.mk. Студио Штип 032 397 727. Стадион. Гледајте радио на канал 77.com.mk / YouTube. Одиме понатаму.
Очекуваме вклучување на претеникот на номер допоне, кој што јас се известен дека е за бойкот. Ало? Добар ден, во програма сум. Во програма сте, повелете. Прво поздрав до гостите во студиото. Се наслушавме, чекајќи да ме вклучите. За патриотските чувства и колку политичарите ја сакаат Македонија, изморени сме 27 години. Нивната љубов не кошта милиарди евра. Панчо Минов, повеќе ќе ги сака македонскиот народ, ако со неговите амандмани околу извршителите, што се прави плячка на народот, не се залага да продолжи таа плячка, отколку да ме убедува и да ми кажува колку тоа е сака Македонија, колку тие биле патриоти во собрание што влегле, тие ги бранат своите криминали, ништо друго. Како викавте едно време за старите структури Сојуз на комунисти, така овие уште владеат со земјата старите структури од демократското време. Не може 27 години луѓе кои никакви резултати нема даден. Најнека се пофали со кој резултат го има направено за македонскиот народ. Јас имам две деца високо образовани. Кардиохирург и архитекта, двете се надвор од земјата. И зошто избегаа од земјата дека Панчо Минов и сите тие компании што беа од 91 до денес и го направи убав животот? Па на Балканот нема политичар кој мисли за својот народ. На Балканот има само арами и ненасети, ништо друго. Минов и Рахич кај спагат? Или Рахич не е сега политичар? Која беше? Панчо Минов и Есат Рахич каде спагат? Еско не го ставам во тие политичари, дека еско бар за мене во оние луѓе што се чисти. Ама Панчо да ми кажува и таа клапа, што и цената на грозјата не била качена 10 години, па кај беше тој 10 години? Јас да не бев на власт. Па вие сите се смеите на Амди Байрам, па во нашиот парламент има сто како Амди Байрам. Амди Байрам, тој мој капацитетот. Јас и не му замерам на Амди Байрам. Јас им замерам тие што гласаат за Амди Байрам, а не на Амди Байрам. Овие други се Петер за Амди Байрам. Другата линија. Ало, ве слушам. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам. Поздрав до двајцата гости. И вака, јас там како почне мисијата, како се одвива кон крај. Јас тама мислам да го пофалам Панчо Минов дека останал фрст на некој ставо, дека сепак останал близок до народот, но оние истите што го избра, на крај се измеш. Еско Рахич во свој стил, во битола велат краткоревет. Така, со мирно, со арно, со објаснува човеко, дека требало вака, требало така, му било смачено од факал во Европска унија. Во која е Европска унија збориш? Тие вработи ќерката во Сојо, па што то така, кротко е вечка политика. И сега ти е жал за другите деца што заминвале. Кој правилата важеле, имало големи правила во Европската унија. Па Грција ги лажи, појте 30 години тие европејци со лажни даночни пријави, живот проживеа. Што да се лажиме ние? Сва дека во Европа законите било така. Или дека мора на народот вели да му се каже, да му се објасни дека ништо не се менува. Па ние не натеравме веско да се колните за децата и да ви верваме. Зошто од првиот ден настапи се со ова политика, дека ова и ова ќе се промени? А јас само да те прашам, имам и друго прашање, дали ти ќе се согласиш, ево, да видиме сите во Македонија, само Северна Македонија. Да не постојат ни македонци, ни бошњаци, ни албанци, ни срби, ништо. Сите да видиме само Северна Македонија. И ништо друго. Ама овна очите ќе ни ги звајте и крчат, не бе, ние сме бошњаци, или другите крчат, не бе, ние си сме албанци. Зошто само ние се менуваме? А вие ни одите со едни мизерни проценти, ни одите ортак во државата. Она истото што ја спомнуват овде други, што ја спомнуват и Тито, дека Тито ни дал се. Даре другар, ни даре се Тито. Зошто сега него чувате тоа што ви го даре Тито? Тито ни даре да се викаме Република Македонија, има и народ да се вика македонски народ. Зошто сега си стапавте сите да излезите на референдум, сето тоа да осмените? Од име до историја, до јазик, до се. Зошто? Или почнувате со собранието, со кавгите. Па сите знаеме дека беше наместена работа. Само во една работа се промаши целото сценарио. Знае и Панче Минов, знае и Еско. Зошто мораше во 18 часот, кога надвор имаше 10.000 народ, да се одржи таа седница? Па се препрашва, другарчето Скопје се препрашва, зошто Велјановскија водо? Па Велјановскија водо ше таа, зато што уште е актуелен председател на собрание и има уште еден куп амандмани што му ги овозможува деловникот да ги пријава. Или Еско вели дека кај нас немало
Дете вели во Словенија како е? Во Словенија е можда така. Имавме ние тука беше оне како се викаше новинаро, не е важно. Ние објасни дека ако првиот Пендаров, Пендаровски, ако првиот не направи владен на успеј, се дава правото на втори. Кај нас нема така веско. Ти знаеш дека така дека така, ти го кажаме пријателю. Така го кажаме. Не, беше дадено на ВМРО, не формира, а после тоа на СДС, само не го даваше за. Што кажав друго? Ама не е така. Па како беше? Како другачие кажам ја? Са не го брана Меску, не го за војена вистина. Е, мино, прашите го така беше. Никој не треба да ме брана. Ама дозволи, а ти објаснам сега, не ми се меше. Е, вака. Како да не се мешам да зборувате, не вистина, да не ми се мешам? Па вистина ти зборам, зато што излегла експерти и кажа дека во Македонија не постои втор победник. За да се заштити правото на победник. Сега споменавте Словенија на првиот. Не може да формира, се дава на вториот. Ама кај ни се и рековте така и во Македонија, ама во Македонија не се случи така. Ама не е точно, тоа е најголемата лага, така и почнеа гавгите. Кај ни се на поентата на тоа што кај ни се а во Словенија поинаку кај нас не е така, тоа велите ви. Кај нас не е запишано. Кај нас или на првиот или на никој друг. На никој. Тоа па тие се законите добро, прави. Добро. Благодарам за гувањето. Уште еден слушател. Добар ден. Ќе ми дозволиш да, ќе ми дозволиш. Ало, повели. Ало, добар ден и среќен ден, Столем. Ајде, повелете. Добар ден и среќен ден, Столем, Владо Павлов. Нека е со среќен. Не е сега на брзина да ме тргаш пак како прошлој пат. Минутка и ајде, чур, Владо, да не видиш. Сега имаш точно 3,5 минути. Еј, за 3,5 минути... Затоа што има многу прашања, повика на Еско да одговори, а треба да вклучиме и други политичари. Повели, повели! Ај, тогаш да го додржиме зборо и мојо македонски и твој власки да дојдеме во емисија Палангата и да кажеме све што треба. Директно очи во очи. Ќе се случи тоа? Може? Да, ќе се случи. Ако збориме за 3,5 минути, за 2 минути останеме кратки и вашите гости одат у предност. Јас ќе ги поздравам само со парламентарните избори во 1994 година и целта со вториот изборен круг, кога ВМРО одеше со бойкотирање и помогна СДС да биде мнозинство, да направи 2/3 мнозинство, така да со тоа подоцна во прегласувањето во собрание го усвоја законот за грабешо, односно за приватизацијата. Денес на истиот начин се оде ВМРО и СДСМ обединето, идентично како Љупчо и Бранко во 1994 година. И јас пак јавно ќе ги повикам сите да излеземе, односно да бойкотираме со излезеност и да ги понищиме референдумот со закружување на за и против и шкртање со едно големо икс. Ако сите се плашите дека овие избори биле фалсификувани до ден денес, тогаш ние имаме нелегитимен премиер, имаме нелегитимен председател. Ајде тогаш од 1 септември Фалангата ве повикува сите на граѓанска непослушност. Да не плаќаме кредити, да не взима Хари Костов 400.000 денара лихва секој ден, да не взима 500.000 евра, ово 400.000 евра се извинувам, да не взима лихва Стопанска банка 500.000 евра секој ден. Ајде да не плаќаме кредити, струја, вода и граѓанска непослушност додека не се направи прво електронски попис на сите македонци во целиот свет, а потоа од нула да почнеме да се средуваме Македонија. Соле, биди ми поздравен брат и навистина сакам да го одржам зборот, да не верувам. Благодарам, ќе го одржиме зборот. Режија, ве молам, барајте го Милошовски, Антонио, потоа и Зоран Василевски. Тоа е договорено. Може ли да одговорам? Е, Рахиш, повели многу прашања. Граѓаните кротвевец. Вака сега. Да не ги користиме тие термини. Е, Рахиш, румен во Република Македонија се чувства македонец. Ја во тој дел не му одговарам на никого. За разлика од овие халкидики кланот и Монако од Монте Карло, 2001 година бев во Раше, комендант на цивилна заштита на водот. Такви приказки од големите патриоти се најглави ги кажам и не сегам да ги коментирам. Он може да во Битола може да расправаат после тат, после зашто им избега големите тајкуни и дојде во Скопје, зашто понатаму продолжува се осиромашувањето на Битола и на битолските граѓани. Да расчистиме две работи. Јас сум 5-та година на завод за вработување. Јас да имав толку мог да вработам мојата ќерка, прво ќе се вработам себе затоа што сум на 54-5 години и така ли е тоа? Да не се чепка, децата, вашата ќерка има право на работа. Дозволи, мојата ќерка, не. Зошто има разни луѓе кои што имаат ментални проблеми, не можам ја да одговорам стално една за секојаш. Мојата ќерка, јавно, кажам, ја запусти Никола Груевски и владеачката клика со нефункционирање на системот и институцијата во Република Македонија. Таа се пријави јавно на конкурс, каде што се прима 8 луѓе. Бидејќи уште беше ВМРО на власт, само 7 деца се пријавија.
беше на конкурсот, беше на анкета, на разговор и беше избран. И може да прашаат сите тие што ги боли, дека мојата ќерка е една од подобрите таму и една од најдобрите студенти на генерација. Пред да ја примат во СИЛ, зашто јас се вработев, и нека ми се јави, ќе му дам бори, пошто ме знае, и ќерка му ќе ја вработи, и него ќе го вработи, кај сака, пошто сум толку моќен. Мојата ќерка конкурираше во влада како етничка заедница, со просек над 9, одржавен, испоприма, да не ви кажам, чиви внуци и ова. Конкурираше во НЛБ, не примале правници, примале други правници. Во студија рекоа да не конкурира. Па што треба е Сата Рахиш да умре? Фамилијата не Сата Рахиш не треба да живее? Нека каже било кој тие што ме прозива, дали во 20 години колку се бавам со политика, сум украл, и дали во тие 10 години како што бев директор во јавно предпријатие заменик, дали не сум помогнал на било кого и не сум бил на ниво на она што граѓаните го барал од мене. А секогаш паушални реченици и квалификации, више немам намера да одговарам. Она што сакам да кажам на крај. Овој господин задниот фут од не знам кај пеше од Македонија со што рече за Кочан. Ја кажа суровата вистина. За жал ние во 27 години не сум имам толку мек, не гуто уморен сум ништо да објаснам и да бидам ја тој јуноше со цел живот ке биде туги битки, си имам своји проблеми и сам си ги решам, не барам од никого. Треба граѓаните на Македонија да искачат, со да или со не, да кажат каква е политика во Република Македонија. Се сложувам дека 27 години катарза е, меѓутоа и тие што се жалат во моменти дека им бил убаво кјутел. Е, знаете приказката со тој холандски кој ги собирале нацистите, на крај кој ги гледа сите, на крај кој погледал на завеса, нали се крил после завеса, веројатно останал последен цел сиромашкиот кој го взимат. Ја на тие луѓе не може да им помогнам. За да се избори за своите права, треба да се избори сам. Така да би ве замолил без разлика дали се работи за Панот, за Еско, за Столи, било кој, да го дигнитетот да го сочуваме на емисијата и на воопште. На линија го имаме пратеникот Антонио Милошовски, ВМРО ДПМНЕ. Господине Милошовски, се слушаме? Да, се слушаме, добар ден. Се познавате и со Минов, и со Рахич. Минов кажа пред малку, че го почитува ставот на партијата за бојкот, нема да изе на референдум. Меѓутоа, гласачите во неговиот регион ке им вели по своје убедување кој како сака да се одлучи дали да изе или да не изе. Вие се одлучивте дека ке бојкотирате, а партијата се уште нема став. Да. Што се случува? Па, мојата одлука за бојкот е заснована на целата процедура поврзана со договорот подпишан во Нивици, во Псаридес. Прво, затоа што сметам дека не е добро да се прекршуваат веќе донесените закони и уставот во Република Македонија која станува збор за вака важно прашање. Не е важно што мислам јас или Еса Трахич или господин Минов за договорот, тоа може да се толкува и субјективно. Но важно е кога имаме уставна одредба во која што е запишано дека доколку државата треба да се зачлени во некоја меѓународна организација или сојуз на држави, како што е Европската Унија или НАТО, без разлика која, во една или пете, референдум мора да има и референдумот е задолжителен. Имаме прво прекршување на уставот, каде што наместо да имаме задолжителен референдум, имаме консултативен референдум. Зошто е тоа така? Тоа е страшна бројка. Над 50 плюс 1 треба за да гласа за да успее таков референдум. Точно, но знаете како, ако имаме, власта тврди дека имаме историска шанса, дека вратите се отворени. Гледаме секојдневна пропаганда дека утре, тука, така речено, ќе станеме членка на НАТО и ЕУ. Ако тоа е вистина, а јас мислам дека е манипулација во овој момент, сметам дека доколку тоа би било вистина, зошто тогаш да нема и голема излезеност. Затоа сметам дека власта намерно, смислено окрши уставот и без разлика која е причината на власта што окрши уставот, немам намера да учествувам во процеси кои што се спротивни на уставните норми, бидејќи како пратеник сум дал заклетва дека ќе го почитувам уставот и волјата на граѓаните. И затоа легитимно е тоа, зошто овој референдум треба да се подготира. До Уставен суд, има и други начини. Уставниот суд си е, како да кажам, институција за себе и тој може да делува во моментот кога нешто би стапило на сила. Не може граѓаните да се изјаснуваат за нешто што го нема подпишано ни председателот на државата и не е објавено во службен вестник. И криењето на оние записници од страна на министерот за надворешни работи и другите кои што се однесуваат на лидерските среди исто покажува дека нешто се крие од јавноста, нешто што сигурно не е толку добро, а веројатно е лошо што граѓаните не треба да го дознаат пред референдум.
и затоа ценам дека ваквото манипулирање и ваквото брутално гажење на уставните норми законот за референдум и непосредни изјаснувања не дава основа човек да биде дел од тој процес. Ако кога институциите се погазени, кога законите и уставот се погазени, тогаш легитимно право е и според Венецијанска комисија, и според нашиот устав, и според демократскиот свет, со пасивно однесување, односно со бојкот, вие да го изразите своето мислење. Добро, можете да бидете и против, па да бидат тие што се против повеќе, па на тој начин да падне и владата, да падне и договорот. Не е битно, сакам да ве прашам, како се чувствувате, како искрен припадник на таборот за бојкот или како фекалија? Сметам дека сите луѓе кои што имаат свој Мицкоцки мотив имаше таков коментар, да го бойкотираат, сите луѓе кои што имаат свој мотив да го бойкотираат овој референдум, може да бидат со различни политички определи или различни убедувања. Некој може би ќе бойкотира заради лошиот договор со Грција. Некој може би заради проблеми во земјоделие. Некој може би ќе бойкотира заради коруптивните грантови дадени од фонд за иновации. Некој може би заради популизам или своја кариера или немање на други идеи. Но најважното е дека секој има право да биде дел од пасивниот отпор кон недемократското однесување на власта во однос на референдумот. Затоа јас како граѓанин пред се и како пратеник во комуникација со моите гласачи гледам дека 95% од оние кои што ми ја укажале до борбата, без разлика дали се од Кичево или се од Охрид или од Битол или од Крушево, се за бойкотирање на овој референдум. И јас се почитувам волјата на тие луѓе и како нивен представник во собранието и како јавна личност, истата ќе ја представувам секаде каде. Ако Мицкоцки и партијата ваша, Мицкоцки што го кажува со споредбата со фекалите, одлучи за десетина дена дека треба да се изјаси со гласа против, вие ќе го почитувате тоа? Мене во собранието мандат не ми дал ниту Мицкоцки, ниту Заев, ниту Шетеринска, ниту Ферид Мухич, ниту Панчо Мино. Мене мандат во собранието ми дали граѓаните од Битола, Кичево, Охрид, Струга, Крушево, Пласница, Долнени и други места. На листата на ДПМР носите. Ако тие граѓани сметаат дека треба да се бойкотира референдумот, за мене тоа мислење ќе биде повисоко и поприоритетно од било кое друго мислење на политичар, без разлика дали од мојата партија или од владата на Република Македонија. Добро, господине Милошки, вие сте, ве следам, сме правили многу пати интервју. Во Германија бевте стипендист, протеже, прогермански настроен. И сега е чудно малку, добиваме силни подршки од Меркел, од Германија, за ова сега што го правиме, односно што го прави владата. И чудно е малку, откаде Милошовски, кој што е проевропски, прогермански, настапува вака архаично. И како министр другаче настапува. Не, архаично не е соодветен термин, а на хроно, например, е. Значи, според мене, треба еден спин да се дискредитира од комуникацијата по однос на референдумот. Кој е тој спин? Дали, ако Панчо Минов или Еса Трахич се против договорот со Грција, кој што е штетен и ја понижува Република Македонија и ја доведува во подчинета положба, дали тоа значи дека тие двајца се против Европската Унија? Не. Јас сум за Европската Унија. Јас верувам во идејата на еден безбедносен систем каде што Република Македонија припаѓа. Но убеден сум истовремено дека подчинувачкиот, понижувачкиот договор и штета кој што е подпишан од страна Никола Димитров и Коцијас не е добар. И тоа што договорот не е добар, а јас сум определен кон ЕУ, не ме попречува да кажам дека ќе бойкотирам еден референдум кој што се однесува токму на еден таков штетен договор. Тоа е навистина една паралела за подценување на интелигенцијата на граѓаните, дека ако некој е против референдумот или ако е против договорот со Грција, дека е против ЕУ. Не е точно. Значи, луѓето во Република Македонија во најголем дел имаат контакти со Европската Унија, имаат свој пријатели, студираат таму, имаме наши лекари, имаме наши гастарбајтери, имаме трговија со Европска Унија и ги делиме вредностите, бидејќи Македонија природно припаѓа во таа културна сфера. Да, ама еден од начините, условите дека, да влеземе таму е ова договорот.
За крај само да ви прашам... Тоа е точно така, но да ви кажам, условите кои се? Условите викаат владење на право. Какво е тоа владење на право ако ние имаме кршење на Уставот да имаме референдум? Уставот вика треба задолжителен референдум, вие викате, или заедно вика треба да е консултативен референдум. Европската унија, ако е владење на право, тоа е владење на право во секој поглед. Не е само владење на право откако ќе станеме членка на ЕУ, треба ние да го почитуваме правото и уставот денес, за да бидеме квалификувани утре. И затоа мислам дека ваквото однесување и брзање на владата, бидејќи нема друго што да испорача, гледате нема резултати добри во земјоделие, во здравство, во инвестиции, сметам дека е основната причина зашто многу луѓе и многу повеќе луѓе ќе се определат за бойкотирање референдумот и тие кои што ќе го бойкотираат референдумот ќе бидат со различни идеолошки определени. Некои ќе бидат неопределени, некои ќе бидат социјалдемократи, некои ќе бидат конзервативци. Да не ве задржам повеќе. Парите од Џафери побаравте, он вели секој пратеник самостојно сам не може да земе пари. Минов, баравте вие пари или? Не барате вие како Антонио Милошевски? Нема да барате. Колку да, дали рекоа околу 11? Поднос на средствата кои што би биле наменети за кампања. Тоа што мене ми е битно, доколку такви средства се определат на пратеник или пратеничка група, јас ќе гледам да најдам начин истите хуманитарно да ги доделам. Доколку не се додела такви средства на пратеници, јас повторно, волонтерски, на доброволна основа и во името на моите гласачи ќе агитирам и ќе водам кампања за бойкотирање на референдумот, бидејќи сметам дека истиот е неуставен, а се однесува на штетен договор со Грција кој што ја доведува Македонија во подчинета положба, што е спротивно на кривичниот закон. Имате ли прашања за Рахиш и за Минов? Немам прашања, би сакал само да ги поздравам, да им пожелам добра дебата и дискусија и се надевам дека во теков на оваа година ќе имаме една интересна политичка разврска која што според мене би требало следната година да кулминира со предвремени парламентарни и председателски избори. Благодарам Антонио Милошевски, пратеник ВМРО-ДПМН. Рахич, Минов, можете да коментирате, а режија нека го барат Василевски. Повелете. Ова е вистинско објаснување и коректно од самата господин Милошевски, со тоа што јас сметам дека он можеше многу повеќе да направи како министер за надворешни работи, особено што ја спомнавте на подршката што имаше од страна на најмогната политичка партија и најмогната држава, најмогната канцеларка, господинката Меркел. Значи, она што го кажа коректно е, со тоа што сметам дека во делот на неговиот настап, каде што кажа, јас ги застапам граѓаните кои што ми избрале, јас сметам дека тука малце поинок обиграл. Значи, за да може да застапаш граѓани кои што застап, те гласале, ќе одиш како независен пратеник. Значи, јас се секам, 2005, како беше пратеник, од 2 до 2005, од 2005 до 2009 градоначалник, кога пан Шумиров сам, така ли беше, пан ги тепаше и СДС ме ебама. Тогаш може да кажете дека имате одвоен став личен, затоа што граѓаните гласале, кога се наѓате на листа на политичка партија, малце е некоректно, иако ставот му го почитам, на начин на кој што го обясни. Дали не бевме понижувани 5 години додека тој беше министер за надворешни работи и дали не го слушавме на гојот глас во тие бомби ватби или какви, ето што со премиерот тогашниот преговара и договара промена на името. Заграда. Да, и уште една работа. Јас ви гарантирам вечер, кога стоеше позади завесата, како тој холанджанец од приказката за Ана Франк, како беше не се сеќам, Никола Груевски, да ја добиеше шансата. Не да ќе променеше, не би пута 10 до дома ќе беше. Така да мислам дека треба да престанеме со ова лицемерие, се сложам дека е малце... За името ќе промениш? За се. И за јас. Значи, јас се сложам дека може би во одреден момент да нас е понижувачки, меѓутоа уште поголемо понижување ова што сега нас не се случува во Република Македонија. Се сложам со корупцијата, што кажува дека има, се сложам со ова, меѓутоа таа не е сега, таа е наследена. 10 години има шанса да таа корупција и неработење на правниот систем и другите институции Република Македонија да го искоренат. Јас се надам дека господин Милошевски, затоа што јас лично го сметам како талентиран и интелигентен политичар, со тоа што ќе продолжи се бави со политика, меѓутоа би сакал да неговите ставови, се негови лични ставови, а не страв од нешто што ќе донесе Европа, па дали се тоа
ревизии на некое наше работение и слишком. Не би сегал да видиш нешто во функција на какво штаплерите и трибнал. Ариджија, може ли една чаша вода? Чаша вода само побрзо што. Ако почнете да зборувате, ќе ви олесни. Или одма се откажувам од правото. Не, не. Ве прашав за пари, дали ќе барате како во името на гром ја пари за сега никад кампања не. Од Джафери? Тоа ли само да кажам, пари никад, за ни еден настап, за вие неколку десетина години, ни настап, не ме плакал ни Сорос, ни ме плакала владата, ни не влади, ни сум бил член на управно одбор, нити сум бил нигде, така да моите ставови се лично. За тоа ја прашав и јас може да интересен коментар, сакам да кажам, уште која беа изборите, вашето име најчесто се спомнуваше како најтенка карика како што ќе пукне коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ. Дека вие меѓу првите ќе се приклоните кон СРСМ. Поради бекграунд, стари пријателства, стари приказки, се уште се држите. Меѓутоа се уште стои таа приказка дека и да се гласа во парламентот со двотретинско, Панчо Минов ќе биде дел од тоа двотретинско. Вие рековте многу јасно, ако изгласат референдумот, ќе гласам. Ако треба и оставки си давам, ако не се согласувам со ставовите. Тоа го расчистив. Ова околу коалицијата на пуштање, дали имавте блиски сведби од во овој период? Поноди пристојни, непристојни? Дали вие самите се нудевте, затоа што може и самите се нудите за да спасите нешто, за да добиете нешто плюс? Индиректно ќе ви одговорам. За мене важи принципот, кој те предложил, кој те бирал и ти дал доверба за избор, конкретно со мандат за пратеник, тоа треба доследно до крај да се почитува. Значи, Заздовски, вашиот колега е предавник, не доследен. Добро, јас коментирам за мене. Добро, за моите убедови. Добро, познати како подржање ставови. И... Не пан, лидерот него. Моето држање до сега и однесување е во таа насока. И ќе се задржам на тој мој став се до наредни избори, каде што веќе е друга состојба и се зависи мандатот од довербата што ќе ја дадат. Но јас сакам да искоментирам еден контекст, многу битен, што го каже еден гледач, односно слушател, и Милошевски го спомна, тоа е дека за референдумот против ќе биде многу значајно различни причини, меѓу кои, значи, и економски, и социјални, и од земјоделие и така натаму. Многу е битно, дека нашиот обичен граѓанин го чувствува функционирањето и остварувањето на власта од аспект на собствените проблеми и тангираност на интереси. Еве ги спомнаа извршителите. Јас морам да пофалам и вашата емисија Стадион, која што исто така придонеси... Да споменаа за... Да. Придонеси да тој закон за отпис на камати, по однос на стари долгови, кај што се уредуват и трошковите на извршители, веќе е во... И по расправата на вашата емисија, веќе е во втора фаза, значи предлог за донесување со прифачење на и неколку предлози од невладените организации и тоа ќе биде еден прилог на значително намалување на трошковите на граѓаните должници кон извршителите како одговор на ова што слушателот го постави. И мислам дека у тоа смисла и прашањето од земјоделие, ова што ние сега го актуелно збориме за откупот на земјоделски производ, конкретно за винското грозје, остварувањето на власта ќе значи да и партнерскиот однос со винарите дадат повисока цена за разлика од ланската и државата да помогне за заштита и пораст на доходот на земјоделците, конкретно лозаропроизводители, што е наше барање, да дадат по 1, односно 2 денара. Тоа е исто така контекст и на она што значи покрај политиката, покрај убедувањето, покрај високите цели, така да кажам, на евроинтеграција, многу битно е за граѓаните да функционира власта и уводно... Имаме уште 5 минути. Зоран Василевски на линија. Левица, добар ден. Добар ден. Како сте, добри сте? Добро, добро, чекам да се јавите, нели? Е, са Трахич, знам дека ви е омилен. Со Панчо Минов сте имале комуникација? Пане.
Вака да ви прашам. Вие го прашав и Антонио Милошевски, после изјавата на Мицковски. Во тие искрените се чувствувате за бојкот или оние со лажица фекалии додадени? Јас не би сакал да ја коментирам изјавата на Мицковски. Околу искреноста, не знам како може да докажеме колку сме искрени, кога јасно е дека уште од 2008 година Левица, т.е. нејзини активисти, тогаш не беше уште формирана Левица, правеа своји акции, пропаганда против воениот пакт НАТО, додека во за изборите 2016 година во нашата предизборна програма јасно стоеше дека сме за итен прекин на преговорите за промена на името со цел влез во НАТО пакт. Така да, она што немаме доволно пристап до медиумите, како што имаат партиите од парламентот, не значи дека граѓаните немаат меморија кој за што се залагал. Она што би сакал да кажаме дека всушност СДСМ не си стои на својата предизборна програма, затоа што планот 369, што преведено значи менување на уставното име за итен влез во НАТО, беше усвоен без широка јавна дебата и не беше најавен пред парламентарните избори во декември 2016 година. Ова што се случува сега, што СДСМ губи една година од власта на авантури по светот, едноставно не може да се оправда дека треба некој друг да ни ја заврши работата, некој друг да ни го напише домашното, што ни го даваат граѓаните, ајде средете социјалата, економијата, вработеността. Само вака да ја прашам, има една порака да ви ја прочитам. Јас ќе одам на гласање, Јупчо Колевски. Ќе гласам против, бидејќи ако бойкотирам, некој може би ќе ми го злоупотреби гласот. Бидејќи прашањето е историско, се работи за Македонија. Така е, коректно. Видете, јасно е дека имаме насилничко практикување на власта. Како што беше и порано во времето на ВМРО, сега тоа, за жал, продолжува. Ова што вие го кажувате, уствари потврда дека граѓаните оправдано бойкотираат затоа што сметаат дека ќе бидат на местен изборите. Вие пред мосте тоа го кажавте. Значи, друг место нас ке гласа. За да немаме дилеми дека гласот против после ќе биде изманипулиран во текот на ноќта, за време на гласањето, гледаме дека и со наблюдувањето има проблем, и со финансирањето. Се има само за страната која што едноставно се залага за овој штетен договор и за итен влез во НАТО. Значи, гласот бойкот мора да биде масовен бойкот за да има ефект. И затоа оваа игра на го слушнав гледач од предходно што спомна да излеземе а да покажеме граѓанска непослушност со пречкатување личињата. Значи такви пропагандни излагања на таборот што е за да пройде цела ова работа. Имаме и понатаму, но граѓаните веќе се свесни, тоа е она што ја плати гласот. Вие сте од Левица. Да. Или треба да ви биде приоритет социјалната димензија, равноправност, работничка класа? Затоа што некако не ми е соодветно, иманентно, националистичка реторика, таков национален израз на патриотизам. Затоа што идеологијата треба и равноправност на луѓето по основ на работа, на екзистенцијален статус, е суштината на левите движења. Ајде против НАТО разбирам да бидете. Против Европска унија не сте. Макар што и против НАТО, левицата не се претргна премногу во изминатите години историја, а владееше во Италија, во Франција, да го не го споменам, крак си па не излегува, не ја напуштија НАТО. Значи, се борите ли тука, имате ли проблеми со тоа каде идеологијата престанува, каде почнува национализмот, кој што не треба да ви биде иманентен, каде е суштината на се социјалната правда, повели? Василевски? Нека се обиде, уште минута, две ни требаше да се слушаме. Дали сме на линија? Постави прашање да ми одговори. Во меѓувреме, додека го добијат од режија, да завршуваме. Рахич, Минов, за Минов има едно прашање, само Панчо Минов се сретнал со Заев, заедно со граншалникот Јанчев, обеќате дека Заев ќе издействува 2 денари по висока
цена за грозјето и 2 денари инфлација по вкупно продадена. Предадено референдумско прашање за граѓаните, таа ше го рече. Јас со тоа да завршуваме. Јас реков дека ќе како пратеник да исувам да владата донесе одлука за разлика од досега што не сме застапени со субвенции по основ на предадено килограм винско гројзе во винариите, да донесе одлука за и винското гројзе. Не реков ни 2 денара, јас мислам нека нашето барање е 2 денара. Одлуката е на владата. Да го слушнеме, Зоран, да завршиме. Василевски, се исклучите, го слушнавте ли прашањето? Да, го слушнав прашањето, нешто се преки на линијата. Некако не ми бака... личи левица да бидат. Ама видете, значи, Столе, тоа е етикета што го кажате сега во моментот, дека ние сме биле националистичка запад. Да е... Како да одговорам на етикета? А да биде превизирано по-големе, само да се доискажам. Таа песна е Бугарија, ние сме чеда на Аспарух, не сме ниту Срби, Босанци, има и такво, ја препејале на Војастијано. Повелете се, Василевски. Тоа се небитни работи, но вие дадовте на етикета што ја слушаме и од други новинари дека сме ние националистичка, дури има и етикети фашистичка работа, ова фашистичка левица, мислам. Не може ние ни да се одговорни за тие луѓе што доставаат такви етикети. Ние во нашата предизборна програма и во нашите јавни настапи никогаш не може да најдете националистички изјави. Ние имаме во партијата албанци, турци, луѓе од мешани бракови. Тие луѓе најдобро ја разбираат основската димензија на проблемот. Значи, од името на оваа држава и со животот е гарантирано што од тогаш и ние што доживеавме како асломски внуци некој да речам во некоја смисла да ни се случи транзиција и преку траја таа транзиција кон евроатлантските интеграции да се случи све што се случуваше од 93-та година па навака кога го потпишува тоа во собрание, уствари ми кажува дека нас целиот тој процес едноставно не става во оваа подчинета улога и овој масовен став за бойкот е уствари доказ за тоа дека веќе граѓаните гледаат дека не може некој од страна да ни ја заврши оно што кажав домашната задача. Значи имаме напредување работи. Пари даваат на парламентарци, на вас барав, вие не баравте или бараа овие што се околу Бачев екипата? Видете, си има јасен изборен законик кој сега не важи за овој референдум, но едноставно атмосферата е предизборна, мора да се каже, во смисла дека битно е ова што се одлучува. Не може да биде консултативен референдум и поради низа уставни одредби и слично. Членот 120 е најголем пример за тоа. Така, кажа, но, јасно, само, но јасно се гледа и дека, баш јас го читав правилникот на Државната изборна комисија за делот на пропагандата и за делот на наблюдувањето. Само предлагачот, собранието ги има сите права, сите други се исклучени. Еве, ние како левица не може ни да наблюдуваме. Значи, јасно е што се спрема. Ај, што не можете пари да барате, не можете и да наблюдувате. Не, пари не бараме. А да побарате преку Панчо Минов и Јоја за бойкот? Против, господине, ние сме против трошењето на пари од ова министерство милион, од она министерство не знам колку стотици евра. Ја мислев за парите, што веќе ги разбра. Анкета како што организира власт, ова анкета, консултативен референдум е анкета. Затоа е бојкот. Нека има како што налага членот 120. Од уставот. Кратко само, дали сте го прочитале во детали договорот и како ќе заврши референдумот? А не ве слушнав уште еднаш. Дали во детали сте го прочитале договорот и како? Тоа не треба ни да прашам. Вие не смеете да дадете прогноза што е спротивно од вашите убедувања и бойкотирањето. Се подценува народот. Дефинитивно не е точно тоа дека 3% го прочитале. Во различни верзии го прочитале мнозинството, а сигурен сум и дека образованите луѓе во оваа земја се и исто така мнозинство. Дека се еднали прочитали еден договор од неколку страни. Јас сум го прочитал од почеток до крај, од точка до запирка, и може цела емисија да направиме, кои се штетни одредби и слично, но сега веќе е 5-12. Од период, па точно ќе зборуваме за сите точки. Имате ли прашање, порака до Минов и до Еско? Минов ви се поноди, ако сака преку него
може да побарате пари од собранието за реклами? Едноставно, левица ја формиравме за да немаме нужна соработка со досегашните политичари кои што не доведат до ова дереджа. Нека не сватат ова дека е напад. Нормално дека лидерите на партиите ги носат штетните одлуки, но не бунтувањето во собствени треба да биде против штетните политики е исто така соучество. Ако сакат да се соучесници во овој процес, нека продолжат. Само момент, само. Да, јас, тоа е ваша досетка дека јас сум се понудил, да му биде јасно дека не сум се понудил. Па добро, тоа е новинарата. Нормално дека не. Дека НИПА или јас лично ич не сакам соработка. Со вас бидите само здрави и живи. Поздрав. Завршуваме. Ракич. Кусори, јас ги прочитам другарите од Глевеса и мислам дека се едни од редките консистентни партии на македонската политичка сцена. Симпатични се, меѓутоа сепак сметам дека во делот на развојот на политичката диалектика мора да промена нешто во начинот на прецепирање и учество во политичката борба, затоа што условите од 1917-15 на кои што ние базираат својата идеологија се сменети. Оно што го кажа преска Панчо, а пред тоа Пано, извинам, а пред тоа овај Милошев Сиден Грегенин, за жал и резултатот од избори, референдумот, не се избори, ќе бидат детерминирани, нема се од референдумското прашање, многу повеќе од сеопштата состојба во државата и мислам дека тука ова влада требаше да има повеќе сенс. Иначе дека уставот се кршива, само да подсетам тие делот тие што зборува уставот и 2001 година беше прекршен и слично, меѓутоа очигледно дека кога сте на власт другачи го толкуваат уставот, друга поинаку овој толкуваат уставот во опозиција. Јас само сакам да кажам дека што и да се случи граѓаните Република Македонија ќе се одлучат за својата иднина.